Hi there. Добра ви вечер, Македонио! Добра ви вечер на сите кои што го гледате овој прекрасен подкаст, најгледаниот, најдобриот, најфантастичниот, со најдобриот водител во Македонија, Зоран Василевски, па сите во коментар пишете аплауз! Дали сте добри, дали сте расположени онака како што сум јас расположен, затоа што вечер имаме скандалозна гостинка која што досега нема дадено спектакуларно интервју. Вечерва ќе гори, вечерва ќе се збори, вечерва ќе биде како да правиме милиони. Дечки, денес, како што гледате доле, имате простор да бидете наши верни фанови со тоа што ќе донирате 1 евро за да можеме да си купиме нов часовник, затоа што нашиот скапоцен часовник е скршен. Иако на мојот колега Петар му кажав да ме остави во мене во кадар целосно, спонзорите ќе почекаат овој подкаст. Дај на цела камера. Заско не е здрав. Кај си бе, зочко, бе. Кај си бе, маца, бе. Кај си бе, Марија. Добра ви вечер, ајде уштинаш на сите. Добра ти вечер, Зоки. Hello everybody. Дали си добар? Ти срцка, ако не јадеш нешто, како да не си роден? Така. Ти се свигали од протеини си, кажи ми ово. Добар, не знам што ја мала се знаја. Значи, да ви кажам сега вака искрено. Много ми е драго што вечерва е тука мојата сестра Преце Марија Лазарова. Значи, кажам сестра Преце, затоа што вечерва ќе се обидеме да бидеме и професионални, затоа што, ете, можам да се... Да кажам дека сум горд затоа што таа станува еден актер и напредува многу. Има една представа која што е на 2 декември, ако не се ванам. Да, на 2 декември, ке одиме сите, мислам дека веќе карти буквално и да нема, ако има уште 50-ина, но за ова ќе збориме во текот на подкаст. И самиот подкаст има за мене на голема тежина затоа што јас бев човекот кој што беше против нејзиниот пат. И немам проблем тоа да го кажам за актерството, но... Таа ќе ни раскаже се. Добре ти дојде, сестро моја златна, шала на страна, но ми е кејф што си конечно тука на подкастот. Добро ве најдов, многу сум возбудена. Многу сум возбудена, ши ми се цела ми се подат рацете, човек. Прво поздравија, мајка ти. Може трема? Поздравувам, да, имам трема, ши ми се. Она не е нормална. Шује, бе? Не знам. Не поздравувам сите, не само мама. Не знам кај треба да гледам, треба да... Имаш тука кадар убав? Дај, дај на убавиот кадар. Бам! Ги поздравувам сите. И се надевам дека ќе ви видам интересна. Викаат дека си прекрасна, викаат дека си пубава од мене. 100%. И пред да почнеме со разговорот, дали ќе ни дозволиш Зоки да ги да каже барем два збора за дел од нашите спонзори, без кои оваа емисија и овој подкаст не би можел да расте, драга наша публико. Апсолутно. Така е, фала ти, Марио. Значи, сите знаете, љубави мои, дека DVM ми дава 10 ваучери од Илјадарче, DVM Аеродром. Кога сте веќе ке DVM, јас денеска направив и Рилс, они отворија преубава казино во Беверли Хилс. Ја и Стелан бевме, го видовме, преубава е со преубав аквариум, така да ке можете да го видите DVM во Беверли Хилс. Да, мене ме радува фактот што ќе имаме еден убав новитет со DVM. Да. Дивијан станува нешто побитно во нашиот подкаст, но ќе го останам тој момент најверојатно следниот подкаст. И Фантазија МК, што да ви кажам, доа и ова година, початите ги своите партнери со вибратори, со дилда, со вагини, со феромонски парфеми и хормони. Хормони. Фантазија МК, код за попуст 15%, Зоки. 25% сега имам. Сега 25%? Значи, 25% е кодот мој, Зоки Фаци, и ке се ебете и мислите на мене. Бранка Живковиќ, Зоки слабо се слуша, Зоки се слуша супер, го проверувавме тоа пред подкастот. Доколку се слуша слабо, можеш да појачаш. Не, шалам, ако стварно се слуша слабо, кажувајте. Секако дека ќе се заблагодарам од срце на протеини си за поддршката. Денеска си имаме тука протеински барови кои што ќе јадеме. Тие што... Има ова продавница во центарот на Скопје. Протеини си... Ако можеш малко, Зоки, да го појачаш. Окей? Супер, Зоки. Значи, кажав... Стефан не беше на отворенето, што беше болен, ја бе, Марта беше. Да. Еве, сега го гледате и банерот на кој што имате и адреса, протеини си и се од нивните производи веќе ги имате во нивната продавница која што се наоѓа блиску Јосип Брос на самата раскрсница, значи не карши
еден господин ме пцуел. Кога ќе поминеш на, на самата раскрсница, кога одиш на католичка, одма тука е протеини си. А секако, дека вечерва ќе добиете повторно подароци од нашиот нов спонзор Golden Mobile. Кажав во предходниот подкаст дека имаат мобилара во автокоманда, исто така имаат мобилара и во Бисер, но за да ги добиете нивните подароци, ќе мора да не гледате минимум еден час овој подкаст. Да ги покажам? Да. Еден вас ќе добие ring light, значи се што... Ова е ринглет за светло за снимање. Исто така со сталак доја, сталакот ќе го земете и сите подароци ќе взимате во мобиларата во аеродром кој што се наѓа во Бисер. Значи, се што даваме од тука можете исто така да го купите од нивната мобилара. Ќе добиете геймерски маус, знам некоја ќе ви се свија многу. Тоа на мандар да е многу. И добивате нивови слушалки од фирмата Максел. И што се фраерски слушалки. Така да, драги гледачи, мислам дека заслужуваме да останете да не гледате вечерва. Тоа не може телефон да се ги ставиш слушалката? Како не може срцка? Пака да се жетеш? Све мајаш Golden Mobile, ти се ти нудат светски решенија. Без рати, без камати, без лизинг. Шала на страна. Да кажам само дека нивната мобилара во Бисер се наоѓа на приземје, значи не ги барате на спарат, на самиот влез од скалите, вртите десно, одма дока пичот се наоѓа Golden Mobile. Тачно е. Зоки, да молам, постави го прашањето, ти првичам. Значи, Марија, много ми е драго што денеска не бидеш гостинка, идејата беше моја. Пред непол месец, јас и ти се запознавме во еден ТВ кога не шминкаше пред емисија и сите ми викаат тоа што ќе изгледам авион. Добро дојде во No Limit. Првото моја прашање е, да, ти си од Стефан постара 4 години? Две. Две? Не, две. Три. Две, колку си? Пред се добрата најдов и ти благодарам на поканата. Две години си? Две години. Добро. Јас се мислам дека си 4 па сум мрвала пеле, не, ама ме зезна. Не. Не умеруваш. Како беше Стефан Кодета? Тако сладко, убаво. Ама така си се тепавме тој период, поише мислам дека. Какви ли шавки имаме јас? Да, имаше лудница еден период. Ичи не личите. Не личиме? Не, ти личиш на мајка до оригинал. Е, може. Мислам дека сме поделени. Да, ама добро, она, она не е джинджер по природно. Да. А, Кодета е наврски да е плава и црвена, не личите. Ние имаме заеднички работи, да. Кога би била со црна коса, мислам нека би се гледале многу повеќе. Да. Види, јас не препознавале така. Јас вечерва искрено поише сакам да удриме акцент на незе. Не, како сум бил јас во моето детство. Сакам да ја прашам, чисто мене ме интересираш. Не, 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 општо кажувам, да. Сакам да удриме поише акцент. Мене ми е многу тешко сега да бидам сериозен, меѓутоа ќе се потрудиме да збориме. Амен. Колку толку да те прикажам. Ај кажи една трешаванка од детство. Што највише ја памтиш за Стефан? Пред да стане супер звезда. Па не знам. Имаше еден период кај што... Кажи ми која ми удриша Марај. Ау, не ќе много памтам тој момент. Тогаш еднаш се скаравме, тен. Не знам, не сеќавам за шо беше, баба не чуваше, сама беше со нас, мислам дека жената е... Поздрав до баба Роза. Значи најголем поздрав до баба Роза, пошто тоа да го издржиш со двајца вакви деца дома. И не знам нешто, забранував да ми влага особа да ми зимали, не знам што беше причината. Али нешто ми направи што као ја го забранувам, а он као си дозволил, нели, јас тука. Так. Леле луѓе, колку ми беше жал. До ден денес памтам и ми е крива и... Мислам дека се скрив под креветот. Да се расплака многу. Знаеш ли што беше фората? Она, да, јас имав... Она докај 20-та година... Си пуштав музика у соба. Пушташе музика, ма тоа е сад, да, време играње. И се играм, у филм сум си глумам некои точки, ме разбираш, не пуштав никој да влезе, значи психопат. И онака као, ако ми влезе некој дури, ме разбираш, лута бев, као, зашо ми влагате, it's my space. И Стефан, што знае дека он, нели, сегдека што забрането да мора да влезе, и се пика под кревет и он ме прати, ме разбираш, цел тој процес. И јас толку станувам нервозна и тука почнува джагара, багара, кавга, се дереме се, баба као прва, престанете! И мислам дека тогаш прв пат баба Роза опцу. Стварно? Да. Не, престанете, доста! Пичка ве мајчина! Ајде, доста! И така не разде. Стварно? Најсериозно го памтам. Баба Непцо е, да. Непцо е никогаш у живото на таква нешто не... Жената нормална? Значи, жената е денеска, однака, се е окей, као исто е према нас се понаша, ама се сеќавам дека тој ден толку много лошо се испонашав мен према друг. Шо дури и она... А знаеш, ако ви кажа дека сестрите поише ги сакаат бракета, ја знам по сестра ви, и се сеќавам на тебе кога прв пат ти пишав порака во инбокс, не знам дали ќе сетиш.
Тоа беше кога Стефан Гондери, таа што беше со Сергеј, видеото вона. Добра. И ти тогаш искоментира, со си го бранеше Стефан. Сикам, сикаш, јас ти напишав коментар јавно, те подржав и така почна нашето пријателство. Сикаш? Да, уште од тогаш. Уште од првите моменти кога... Мене беше многу интересна како лик, затоа што сикаш беше, јас сакам ексцентрични луѓе во животот. И тоа начинот на кој се облакаш, фотосесиите се многу интересни на вакво на Инстаграм и ми се свиѓа тоа што секогаш била посебна. Кјутлива, ама знаеш го викаат како беше она тупо упорито. Така ми личиш. Знаеш, кјутлива, ама по своја се тераш така да вашите заборави. Сакам да немам трема вака како ми спори. Панто, ја го мислам за тебе, јас сум да анализирал и без да знаеш. Види, ја ќе ти кажам на мерно наше семејство, секогаш сите мислевме дека Марија ќе биде поекспонираната, да. Затоа што, знаеш, ако Марија била секогаш многу подобар оратор од мене, послободна, еве, сакам денеска да те запознаат многу повеќе, затоа што она од мало дете, од мало дете знаеше да глуми дома, знаеше да биде многу по позитивна, послободна, со сите да се дружи, знаеш, а ја од друг, ја бев друг тип, ја спортист и друго правев. Дај маца да те запознаат, јас сакам денеска повеќе. Чекај, не кажавме Стефан дека Марија пред се е мейкап артист. Знаеш, ако сакам да има еден редослед подкаст. Де, пати редослед, боже, да зборим за детството. Говориш што Вели Рамковски будали ти. Е, па за детството, кога сме, тука... Дали можеш у пепелта? Не. Стефан, не. Не. У песокот, не. Имавме кратка фаза, така кај што многу се каравме. И пример секојаш, као знаевме дека тоа мама многу ќе ја повреди особено и бевме као, ај се, нема се караме. Добро, пружаш рака, окей, идеме и нормално се дешава, крушлост, тоа е тоа. Ама не знам, негде мислам дека ти кога имаше околу 10 години, а више требаше средно да се запишувам тој период, тогаш се сближивме ја и ти. Па ми кажуваше за женски малце така, па и ја него, па ајде, па другари, па искачавме заедно еден период. Ти текнала? Не, искачавме заедно, јас кога превршував средно, која идав на факултет, првиот факултет. Дај каже не ти, од каде желбата за да бидеш глумица пред се? Од каде датираат твоите почетоци со глумата, па ќе доеме до мейкап артист, па... Па од дете. Од дете јас уште од градинка, кога... Кога што се сеќавам и нели, тоа се работи што не се забораваат, колку и да поминале години. Нели тие представи, кај што имаме заспаната убавица, Снежана, бла-бла, и обовидно, као ја играм од таа представа. И уште од тогаш, и после тоа се пренесе за ебанција некој, не знам ки имитирам некој. По овие гафове глупости што ги има по јутуб, тие ги имитирав у клас, бев најинтересна, па не знам, некои такви глупости. И нормално, секции, например, у школа... Што си имитирала? Го имитирав Киро Глигоров. Не можам. Знам дека замка ми е муабетов, ама не можам. Тоа беше најдно ке емисијата. И он некој таков глас имаше, како да ќе биде педер, нешто така. И знам дека тато ме замараше да го имитирам. Киро Глигоров, како зборува. Нешто така, ако се сеќавам добро, така го искарикира во едно оке. И тогаш така, како почна и по дома да ме заприметуваат и да бидам дворски шут на секоја слава и дешавка, да ги анимирам луѓето околу мене, нели? И после во средно, у ствари, сватив дека тоа ми е повик. Дека тоа не е, например, нели, секој си размислував, ова сакам да учам, тоа ми е умилен предмет, тоа сакам да запишам. Кај мене беше поише идентитет. Значи, за мене драмата, генерално анализа на ликови, изведбата, перформансот, беше многу, како да кажам, као, го мислиш тоа и Марија во иста реченица. Толку многу се препознаав по тоа, јас ако има некој од клас тога што ме гледа сега, веројатно ќе му текне кога сум била фанатик. Јас се сеќавам, имавме математика часови, јас седев во последна клупа, пишував представа. Uh-huh. И се знаеше тоа, например, наставничките, професорките, знаеа колку е саат. Јас, например, молев за двојка математика да ми стават, пошто нели, чуток, нема шанси. Ја не знае математика. Значи, бев реална и као и професори, и чуда, и све, и молев, и знаеме, Марија, со тебе која е случај, нема проблем, у десетина драмски, пошто нели, целта беше да се запишам на ФДУ. И направив представа,
Заедно со мојот соученик и другар тоа време, Андреј Јорданов, не знам дали ме гледа, ако ме гледа го поздравувам. Леле Андреј. Ти текнува на Андреј? Како не ми текнува? Да, сега не знам. Андреј, ова е средно? Во средно. Трета, крајот, четврта почеток, нешто така. Тоа ти е првата посериозна да. Работа? И тоа беше сериозна. Мислам, као почна као драмска секција у средно, ама стана многу биг дил. Например, ние напишавме таа представа заедно и правевме режија заедно и плюс игравме. И што се случува? Имено, представава се, викаше Пушти коси, инспирирано од песната на групата Зијан, Пушти коси. Символиката е во тоа што јас имав некој став тој период дека треба да се пуштиш како човек по инерција да те води животот, као go with the flow. И тоа посебно важеше за сите уметници. Демек, тоа што го чувствуваш, извади го, нека те води во тој смисол. Приказната беше за едно измислено кабаре во Скопје во време на Југославија, значи околу 50-те години, каде што се споени уметници од различен дел на Југославија, значи хрват, србин и така натака. И си создаваат свој перформанс, значи анимираат публика, значи класично кабаре. И сега тоа кабаре се состоеш од песни кои што се евергрини македонски, како Галеб. Галеб е мојата наша. Така, од многу солзи исплакав, мислам дека таа песна е настаена. Да, не се сеќавам, меѓутоа, иако се од различен временски период, мене ми беше идејата да тоа, тој ретро стил на македонската музика се врати и стане шема. Значи, таква визија имав тогаш. Уште на 16 ги? Да, браво. 16. Може би 17, небитно, тоа не е толку важно. Да. И ја напишавме приказнава и се одиме, спремаме во школа како Орце Николов. СУГ со Орце Николов, Пеколот на земјата, имено, драги гледачи. Зашто Пеколот на земјата? Ке стигнеме. Ајде, одговори. Ке стигнеме. И, нели да се представиме и сега да закажеме како публика да ја изреализираме представа. И одиме кај директорката и велиме, се распрашавме, не сеќавам точно тоа како дојдовме до таа информација, дом на арама. Ни даваат сала и сега требаше некоја доплата од 5000 динари, добро се сеќавам, за тон и светло. Значи, дом на арама нема, треба дополнително, добре, така беше тоа. Све друго, значи сценографија, да, сценографија, костим, шминка. Све сами прајат? Се... Апсолутно, значи нема ја да дозволам тоа некој друг да го праи. И сите што играа во представата беа ентузијасти, супер се покажа, значи како професионалци работевме, а уствари средно, знаеш, нема потреба да го праиш тоа. И одиме кај директорката, не сакам да именувам, го носиме проектот, се што треба, вака и вака, директорке, дали ќе може училиштето да ги плати тие 5000 динари, заради тоа што само тоа е пречка. Плакати испечативме, ја изрекламиравме на Facebook тоа време, значи тоа беше новитет, ивентот на Facebook. Многу луѓе беа загрејани, јас на сите им ја зборав представава, знаеш, тој стил, да. Ретро бевме сите спремни, па слики, па не знам што, и директорка ни вика, не, нема училиштето да ги плати тие 5000 денари, нема да ја подржиме представата, ги искина плакатите, под изговор дека во представата имало бакнување меѓу нас, немаше бакнување, имаше гушкање, ама имаше љубовни сцени. Са као средношколци ние тоа многу пристојно го прикажавме. Да, тоа беше изговорот, многу добро се сеќавам на тоа. Океј. Okay. От испол бакнување или не? Не бе пара. Пара, ма не битно. А не, не, а да видам колку е контроверзно. Да, не беше контроверзно. Да... Значи, да. И немаше бакнување, значи ние бевме деца, ме разбираш се, а не се дозволувавме, ние дидеме до таму. Имаше гушкање на некој таков начин. Во тоа аспект прашувам, зашто на 16 години, колко, дали е контроверзна темата? Па мислам дека не беше. Се живљавало. И плюс во актерска игра на сцена се прават некои финти кои што као се бакнуваш, а не се бакнуваш. Да, на да. Филм не можеш да го скриеш тоа, ама на сцена можеш. Не и... те поддржа? Не, и нели освен што ги тргна плакатите, нормално не дојде на премиерата која што се оствари. Ние седнавме и рековме, ние ја правиме представава, вадете од новчани кои што има, по 50, по 100. Ги собравме 5000 денари. Од дома, мама со кола, се сеќавам тогаш помагаше, чаши, вина, глупости, реквизити. Ја правиме представа, салата беше пуна. Салата на дом на Арама собира во летно време, значи во добри услови, тоа време беше мај, 600 гости. Браво. Полна беше салата. Толку добро изигравме представата, толку добра енергија пренесовме, толку убаво се чувствува луѓето, зашто тие стари македонски песни од нивно време се пеат, да, се изведуваат.
И тоа се е врвилин. Беше бум. Завршува представава, убави, убави мисли некои. И као стил дечки правете парту, значи втор дел, многу интересна причава. И као лаечки, тогаш и професорката што работеше со нас се откажа заради притисоците од директорката. И решивме да правиме втор дел. Седнуваме пак со Андреј. Андреј ми вика, не знам дали сакам да играм во представава, значи го умревме неговиот лик, нема врска, направивме уште појака прича. Сега имам прилика да раскажам нешто што тогаш не успеавме да го изведеме. Направивме приказна како поминале десетина години, значи земјотресот во Скопје се случил, тоа кабаре е уништено, значи струшено, тој објект. Сите овие ликови имаат веќе своји животи, деца, фамилии, значи прошло времето нивно, као наводно. И сега децава нивни ги спојуваат, им велат као многу, деме, кога бев дете многу беше посрекен, посрекна, не, да. Се сеќавам на тие слики. И си викаат, дај да се собереме пак да направиме нешто. И одат, нели, пошто немаат објект, одат кај референтот во Југославија, нели, јас се стражував малку тоа време, нема како денеска директори во тој смисол, него тоа се државни службеници, сите работат државата, нема ништо приватно и сад ти треба да одиш некој референт да замолиш за, на некој начин, некаков надоме, спонзорирање, помош, субвенција на некој начин. 5000 марки. Значи, ја искористив приказната со 5000 денари, сакав да им вратам на сите, нели? Да им покажам како тоа изгледа на бина. А ти се инспирираш од тоа што не ти дадоа и го, не се случи. И го вметнал представата. Представата. Скај паметна е малата. Нели, цуци? И ја правиме и сега немаме. Школото не подржува, идеме сами. Кај нас дома. По стари куќи сме бришале прозори, подови да вежбаме, па кај овој дома, кај оној дома. Почна да се откажуваат луѓе, знаеш како, не те врзува ништо и не мораш да го правиш. Са мене ми било животен сон, ама повеќето друго сакаа да студираат, више матура иде, ме разбираш. А. Не им беше тој филм, са, реално. И шо сакав, интересен момент имаше еден... На самата представа? Да, во цела оваа приказна, не знам ја отиде мислата. Небитно. Траеше многу долго време спремањето. Во меѓувреме јас таа година ми беше многу тешка, имав проблеми со анксиозни напади. Имав тешка депресија, не знам што ми се случи, мислам тоа е друга тема, не би сакала да ја зборам, сакам да кажам дека тоа влијаеш на целиот овој процес, знаеш колку и да си ти фокусиран. Пак ти збориш дека тоа момент буквално едно девојче кое што нема поддршка бутала со сите сили. Да. Скроз беше така. И тебе тој период... И нема друг начин како... Не можевме да изведеме представата. Добре, не јавме каде. Јас сум зборал дека ние сме имали како семејство нели тешки моменти. И тогаш беа тие тешки моменти. Тогаш беа тие тешки моменти. Ти ги доживе баш... Јаве в тинеджерка баш во цутот. Јас имав тогаш 3-14 години. Јас мене ми било битно да имам копачки и да трчам со фудбалов. И не сум, друго е, предпоставам за ќе се сложиш на 17-18 годишна девојче кога чувствува дека нешто не е кој што треба. Да, бе, како не... Сум зборал јас јавно за ситуацијата и Станко изгубивме и се тоа. Тие се тие нели денови. Да сме здрави и живи. Меѓутоа, тебе ти се случува најголемото разочарување тој период. Тогаш да. Пробуваш да се запишеш во ФДЛ. Да, тоа беше период кој што... Не те примаат, што се случува? Прво инсистирав јас да одам на психотерапија затоа што читав многу и знаев дека кога имаш некој таква состојба мораш да разговараш со некого. Жената што работеше со мене како психотерапевт. Што сеќаваш? Стравови. Ај пред да ни кажеш за факултетот да збориме околу убаво ја спомнам анксиозноста и тој период бидејќи симулација. Види, месец на машкото здравје, меѓутоа може женско здравје. Може и женско здравје да вметне. А и зоки може да се надополни на тема. Стануваш у денот, здрав си, зборам физички. Имаш кров над глава, сите се дома на број, другарите се на еден повик од тебе, пишуваш представа, значи правиш нешто многу убаво. Али тука некоја грудка, како да цело време ќе се расплачам, како да цело време нешто лошо ќе ми се случи. Страф од животот. Разговарав јас тогаш, читав,
пробав да разберам што ми се случува, ама она криплинг ефект ти се дешава. Што е криплинг? Осакатување. Ага. To be crippled. Ага. Да бидеш сакат, као тој смисол не можеш да функционираш, не можеш да мислиш позитивно. Значи, ти си цело време растревожен. За секоја тема си ти негативен. Имав тогаш дечко, бев обсесивна, дека у секој време он ми раскинува, секој ден. Не знам, тонот му се сменил, он мене ми раскинува, ме сваќаш. Да бе, да, филмови. Значи, тоа е некоја проекција во глава што си ја правиш. Се тресам иначе, пошто ми е ладно. Сварно? Да, не сум осетлива на тема, но ладно ми е. Моја Келвин Клайн скупичка, да. Сака... Да. Па да. Не е ладно ми уопште. Не, ја дека сум... Дечи, купивме грејалки, климата е средена. Ма... Па кажи бре, жено. Да, сега вика, мајде, ќе се смирам, но не се смирувам. Ја мислам, трема ја пукал прес. Не, не, не трема, не, ладно ми стана. Така, што се тресе толку? Не, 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 ладно ми стана. И, да сума сумарам, многу беше тешко. Чекай, мајде, се загадам. Пробав со белоксинчиња, со чуда, со свет, као тоа да го смирам. Читав дома. Знаеш какви беа муабетите сега, не е битно, да. Не се навракам, немаше баш некој разбирање. Од кого? Продолжи далје. Продолжи далје. И тежок период беше, многу, многу падна психички скроз. Значи, јас изгубив, ја изгубив само доверба. Јас комплетно бев уверена веќе дека немам талент. Дека неам зашо да се запишувам на тој факултет. Умеѓу време одев као со терапевката разговарав и она ми викаше као Марија, не можеш да го спасиш светот, не си стави толкаво бреме темек на тебе. Земи пишува проектна, спремај се за приемен испит, бла бла, тие што ти се као врски типични средношколски. Добро, чеки. И не ми помогна, искрено тоа ми одмогна затоа што ме затвори. Знаев дека морам нешто да направам, нормално продолжив дале. Направив се, спремив со проектна, тоа беше супер. Работев на монологот од Галеб, представата на еден така специфичен лик Нина. Тежок монолог, многу лош пристап имаше и човекот кој што работеше со мене, тоа сега од оваа гледна точка, кога веќе сум малку обучена, го знам. И плюс, веќе изгубив самодоверба комплетно, кога одев на ФДУ на консултација, пошто пред приемниот они имаат средби некои. И као, стани на сцена, направи ова, направи тоа, чисто те видат како функционираш на сцена. Така беше тогаш, пред 10 години зборамо. И одам таму и како одам, како седам меѓу тие луѓе, јас се чувствувам... Чекај се, викам, ја овде не припаѓам. Ја не ми е природно, ми е незгодно да бидам меѓу овие луѓе. Зошто? Не знам зошто. Толку ми беше странно, толку се чувствував... Знаеш кога ми се појавија слики се, како, тоа, ладно, не... како тоа го чувствував во средно, како тоа се случуваше со директорката, и сега тоа која си ти средно, која си дете, тие глупости да речам, така, имав некој период на булинг што се случуваше со тој тип на луѓе што се дружаја во тие кругови. Знаеш, јас секогаш бев таа шо улицка насредена, шмизла, знаеш, лошо беше тој период. Као не треба да бидеш гърли гъл, не треба да носиш сукни такви работи, треба да не знам што. Многу, многу широка тема е. Па има суштина темава. Има, знам, ама... Ја не те разбирам. Јас, дури после 10 години, ми е тешко да објаснам што јас доживував во тие кругови, како си помина во средно. Што те праја различна? Што, на што мислиш? Па имаше навредување. Марија сите што ја кјарија и слично, а никој не ме кјари, например. Марија која што е глупа, ја интересира само драма, не ја бива за математика. Од врсниците? Од врсниците. И од тонот на однос на професорите што ни предава. Тоа беше секој ден. Јас имав добра година дена, кај што после школа одев на кров на една зграда да плачам. Секој ден. Не можев едноставно. Ти одиш и го осекаш, седи до тебе и ти се смее ме, разбираш? Као, зашо она носи сукња, зашо вака се облака у школа? Јас имав многу специфичен стил, мене ме интересирал ретро стил тогаш. Ти знаеш дека од увек ме интересирале алтернативни стилови, мене тоа ми беше кул. Јас се интересирав као од американските филмови, Cry Baby со Джони Деп, тогаш ми беше филм тој стил да го фурам, не знам како да кажам, се шминкав, ми беше пасија, уште тогаш работев со шминка. Се правеше солзички? Не се правев солзички, ама се цртав вакви веги како изненагена да бидам. И увредена. Затоа викаш орце пекол? Да, затоа викам орце пекол и заради тоа што јас тоа време
покажав многу афинитети кон уметност, меѓутоа немаше кој да работи со нас. Зборам тие што бевме така тој уметнички оддел, да кажам, него на некој начин бевме сметани за тие што се глупи и што не учаат, ме разбираш? Заради тоа што не ми оди математика, не ми интересира физика, не ми интересира хемија, мене ми интересирало историја, социологија, етика, психологија, уметност, филозофија, тоа ме интересирало мене. Тука се нашла себе си. Тука се пронајдов себе, меѓутоа во таа средина не можев. Посебна тоа е еден ден во животот кога ти се спати многу, да знаеш. Па што знам, зоки, ја често пати се преиспитувам дали е тоа посебност, дали е едноставно. Ке видиш. Со нешто не сум се покажала доволно тој период. Па не си сакала намерно да се бутнеш у масата да бидеш сива и ти. Тоа сигурно. Тоа и сега е така. И знаеш така, тогаш било. Да. Знаеш што е најстрашно. За жал во Македонија професорите срчите. Да, срчите. Пазе тоа што го скршев месаато, тука има мали срчи. За жал, професорите, мислам не сите, тама работи, има многу професори во Македонија кои што се уште имаат некој застарен принцип на функционирање, кои што не се поистоветува со модерниот начин на живење. Да. И немаат разбирање за младите и доаѓаве до вакви проблеми. Е, сега која смакај тоа, не сакам да бидам неблагодарна. Има одредени професори како моите класни тој период, и поздравувам ако гледаат. Што беа многу френдли, као секојаш беа тука за разговори, знаеш, колку и да не се дел од мојот свет и мојот карактер, не го разбираат, сепак како педагози беа многу окей поставени. И сега има една личност која што сакам со име и презиме да ја кажам, тоа е професорката Душица Стегњаја. Одамна е во пензија, таа ни предаваше македонски јазик. Мислам дека 4 години, не сум сигурна, не, имаше замена, небитно. Таа жена е заслужна за тоа што јас сум писмена денес. Она имаше многу, многу интересен пристап, значи не строеше како прва, тоа она беше страф и трепет, а во исто време знаеше да има интересен хумор со нас ептен. И пример, ке не испрашувај се, ти треба, знаеш дека ако е кај професоркава Душица, ти си денеска под стрес, само стрес луѓе, најсериозно. Баш као Орце важеше за нели, се уште важи за таква гимназија. И сега идеме и она ни вика, не знам, на тај та, за тај та книга, нешто не прашува, небитно. И ти вака стануваш, усран, значи до безвест, не знаеш што да кажеш, затоа што она таков пристап имаше кон нас, многу имаше авторитет. И ти почнеш, Блаже, Конески и те, вика, чекај, стој, вика, застани, вака со тој тон, шо значи? И ти вака. Шо значи, ми вика, ти кажа нешто за да се продолжиш да кажеш, значи, седи. Следен пат, вака, ако одговараш, кецке те стана. Значи, за такви работи, нели, што нели. Што нели? Добро, управо била жената. Апсолутно. И неа и треба, барам мислам дека со мене уште некои така ликови, што бехме малце така бунтовни тој период, се чудевме зашо има таков пристап и треба може би 3 години да не научи како да пишуваме писмена, како да анализираме дело, како да читаме, како да се изразуваме. И поради тоа што таа успеа во тоа на крај, јас успеав првиот факултет, нели, што ми е турски јазик и книжевност, да го завршам без проблем. Кажи ни малку повеќе за како не те прифатија на ФДУ, но пред да ни кажеш зошто дадеме ваучерија, мислам. Мислам дека интересна, поминав интересна време. Интересно. Како ти помина време? Зарам помина време толку. Пола саат сме веќе. Значи, битни сме. Толку зборам. Марија, ајде, дај го. Супер си, одлична си, браво. Имаш позитивни коментари од гледачите, све се. И не гледаат скоро 3000 луѓе, да знаеш. Сега ми занамазна и види како се супи. Иначе, ова е прв пат на овој подкаст Зоки Волко да молчи. Ја слушам со внимание. Ова е прв пат Зоки да има почитување за гостен дур збори да не го прекине. Честитки, Зоки, напредуваш во кариерата. Прво е дама, второ ја слушав со внимание, затоа што јас во некој таква ситуација кога бев во школа, така да се облекав како Аксел Роуз. Ете, тоа е тој стил. Па покажува со прст и вика фак, ја ќе бидам еден famous. Е, па Зоки ја вика фак, ја идам да плачам после. Фак, ја фак, ја оди плачи ко пичка некоја. 18 сутте по водебење. Ајде, дечки, јас сите во коментари. Не сак, добивате ваучер од Дивијен во аеродром? Да! Значи...
Дај ми крупен кадар. Да му. Крупен, стај го гради. Марија е како во бинго што му беше Натали дај му на човекот. Ајде. Марија дај му на човекот. Дај му маца. Сега ќе му дадам. Одиме. Значи одиме брзо. Јас сите, јас нешто сте тивки на волку гледаност. Ајде, кој сака да добие ваучер од Divian, даваме 3-4 сега, потоа ќе додадам уште неколку. Марија, како вика Натали? Оу, не знам. Дај смисли некој сега актерке, брзо. Оу, чекај. Нешто, како ќе викаме? Шо драма да викам сега? Првиот ваучер од 1000 денари, ќе биде ваш. Сега, добро. Првиот ваучер од 1000 денари. Марија, не за да замислуваат фантазијата што мка со тебе. Требаше ваучер да дадеш. Ама тоа пруда бе. Брати се ви покрај те. Ајде кажи што. Првиот ваучер од Divian Aerodrome Casino добива. Ајде кој? Стоп. Сергеј Маринковски. Сергеј Маринковски. Само многу битно да кажам дека треба да сте полнолетни. Така е. За да можете да ги искористите ваучерите. Брзо Марија, јас. Маринковски. Стоп. Чеки, ќе ти кажам јас. Чеки, пишувате. Ти Марија, идеш казино? Не, цуци. Па ти даме на ваушен тема. Да, те веќеш. Ајде, маца. Кажи стоп. Ќе пијам после. Кажи стоп. Стоп. Георги Русески добива ваучер од Divian 1000 денари. Веројатно уште се тресам. Иначе, знаете што приметувам? Веќе ми е ладно. Отшто масава е ладна. Ладно е. Не е ладно воопшто. Значи мене ми е ладно. Јончевска Викторија добива трет ваучер. Ајде сте сами. И погоджуваме понатаму. Сакам да ве замолам една. Како рече Јончевска? Викторија Јончевска. Имам една молба, дечки. Се уште гледаме статистиката и следачите нови подкаст. Околу сабскрајбери. Веќе качуваме многу повеќе од почетокот, многу од вас кои што сте малку повозрастни, учите дека сабскрајб бесплатно, вас ништо буквално нема да ве кошта, а е многу битно да го направите тоа за да ви стигаат известувања околу наши нови видеа, нови лайв стримови, да добивате нотификации на вашите мобилни телефони, како што гледате ни фалат уште, да кажеме 70 и неколку, за да стигнеме до 103, или затоа ќе ве замолам да не заборавате да ставите сабскрајб, вас ништо тоа нема да ве кошта. Марија, ФДУ нешто кое што е нешто кое што е и не толку убава епизода во твојот живот. Зашто шо? Епа, знаеш како? Искрено не ми е неубава епизода заради тоа што јас сум многу благодарна што не влегов тогаш на ФДУ. Значи, испитот се состоеше, како што кажав и преска, ние имавме некои такви средби као они консултации ги вика. Нели, аз веќе почнав се чувствувам непријатно, нешто ми се случи во мојата психика, кај што едноставно ми се роди отпор. Не само кон ФДУ, мислам, нема врска, кон самата професија. Едноставно, скроз ми се роди отпор и плюс се убеди в себе дека јас немам талент. Се убеди в себе. Значи, ја бев убедена дека немам талент. Само себе си се убеди? Па, кој да ме убеди друг? Јас се убедев. Може кој сака да те збори од страна, ти кој ќе го кажеш последниот збор, нели? Добро, сори, ти тоа веш дозволи да сум дозволила се откажеш. Да, некоја негативно влијание ми влијае. Океј, небитно. Ги завршувам приемните, мислам дека тоаш и моето пеење допринесе да јас лошо се покажам и се сеќавам последниот дел беше монологот на Нина, тој монолог не го сработав добро, не ја почувствував Нина. Имав конфликт посебно заради тоа што тој карактер е, има некоја повреда поради љубов и не знам игра од маши слично и не има отпор. Значи ја се затворив и ја не можам да изразам ништо кој што треба. И плюс професорката што беше во комисија, значи ја завршувам со мојот монолог и она ми вика: "Марија, ти знаеш да викнеш?" И ја тогаш сфатив дека кузна ја што сум покажала, дека ја не сум се покажала себе. Чи мене некој ми вика: "Ти дали знаеш да викнеш?" Ондак А ти викаш? Ја викам, брате. Нели? Добро, брат. Добро. Брату. И ништо бидна, и са знае више шо ќе биде. Идам да видам тоа списокот, на врата беше објавен. Ме нема. Нешто ми олесна. Да? Да. Се вратив дома, тогаш прв пат тато така емотивно ме пречека во смисол дај сега да те утешам. И ти дај 500 евро. Не, туци. Само ме утеши така. Мислам, јас не чувствував потреба да ме утеши. Тоа ми е целта на муабетот. Нешто се случи во мене,
да јас да едноставно сакав да бидам комплетно друга личност тогаш. Сакав се да се смени. Значи да заборавам што сум била. Е толку лоша некоја психолошка состојба. До толку. И као нели ајде, мораш да запишеш факултет, ќе останеш неписмена, те бива за јазици ова она. Важи викам, англиски не идам, француски не идам, германски не идам. Турски. Е така беше. Ај кажи ова е најгледаниот подкаст во Македонија и сите да ставите лайк. И гледај камера. Чекај малце. Ама не да не направиш фантазија тушка мака. Не глумам. Само сакам дочи да се израдам. Ова е најгледаниот канал во Македонија. И сите да ставите лайк. Yes. Чобчузел канал. Бу канало. Македонија да. Ен сејре ти бири. Ве лютвен. Херкес. Би лайк ве сабскрајб којен. Ај сега кажи, Зоки Фаци е најдобриот... Зоки Фаци е најпознатиот човек во Македонија и му посакуваме си Фати најпопуларен дечко. Зоки Фаци, Македонија да е... Крутресина? Енонемли биредир, енонемли... како да го кажам, тоа не е ТВ хост, не е, како да те кажам, водител. Наве водител. Суперстар кажете. Супер звезда. Не можеш околу Крагуевац. И не немли телевизион киши се. Ве, шо беше друга дел? Дупал, како рече. Шо кажа си фати дечко? Подршка од LGBT заедницата. Подршка. Кеде е бат? Кеде расту на срце? Се шала, мене, продолжи. И одлучуваш во тој момент дека ќе се посветиш на турскиот јазик. Да, некако ми се засвиѓа и таму имаше куршлус, пошто професорката не ни доаѓаше 4 години на предавање за современ турски предметот. Зашо? Не знам зашо. До ден не знам зашо. Има ли нешто позитивно држава? Нема. Освен подкаст, и не доаѓаше и моето образование зависеше од курс и од пракса. И мене ми треба 4 години да го научам основниот дел од турскиот јазик, а сега уште ми треба време да го научам да ми тече како на пример со англиски што знам да располагам, да кажам. Да. Значи не го гледате вие тоа што е на серијата, тоа е прво сценарио, нели? Течна мисла, тоа више влезено у шема. Да, си го вежбала. Да, тоа не е проблем. Ама на пример во разговорен јазик ти ако немаш секојдневна комуникација, тебе ти треба време да ја склопиш реченицата. Да, не, немаш рутина. Немаш рутина и сега на пример во секој јазик си има сленг, си има некои новитети, зборчиња, не си во тек. Mm. И тоа е проблем. И сега мене ми беше проблем затоа што јас нели дома немам никој турчин ни пријатели тој период. Ми требаше време да стекнам, али мене ми се врати амбицијата тој период. Јас уствари сфатив колку сакам да учам, колку сакам да се борам. Колку сакам да се експонирам, станав екстровертна повеќе, си сфарбав црвена, тоа ми уствари... А убава ти е да укус? Па да, веќе ми стана. Сите викаат дека ти убава косата, да. Тоа е, имаш екстензија? Имам и екстензија, имам. Имаш? Ти се ми познава. И ми стана коса, во уствари, некој знак дека јас таа промена ја направив што ја сакав. А, супер. Така да, заради тоа толку ми е тој момент, не ја фарбам другачие, сум се врзала за неа емотивно. И така поминаа години, сакам да стигнам до моментот кај што да не тупам со непотребни информации, да стигнам до моментот кај што јас почувствував дека колку и да сум успешна во нешто да го правам, како што станав нели успешен шминкер, се така се сметам себе, јебига. Реално да. А сепак тој повик кој што го имам јас си стои и нема да ме напушти никогаш. Значи сега ја дали ќе одберам да се борам, дали ќе почнам од 0 на 28 или цел живот ќе бидам изфрустрирана, тоа е мое. Види, не би го рипнал, би сакал малку да помобетим и за салонот. Тоа секако. За да дојдеме до... Добро, та си уште дел од мое. За да дојдеме до актерството и запишувањето во тетово. И Зоки бил во салонот и плюс мене ме интересира малку да направим муабет околу поддршката од мајката наша, што реално си ја добивала секогаш, сте биле заедно се. И во добро и во лошо и таткото не ви дава подршка. Бе види, татко, знаеш како мајка, татко, мајка со ќерка, татко со син, татко ми секогаш реално многу повеќе ме поддржал мене кога јас сум играл фудбал. На татко ми на пример му се скрши сонот кога јас се повредив со фудбалот,
човек од мен носел на тренинзи. Поинаков пристап. И татко ми немал толку работата. Позитивно гледање на таа глума во незините детски денови. Скептичен беше многу. И јас си кажувам ферски, ја до пред две години кога ми кажа дека ќе се запиши, ја бев устилна, немој. И двајцата има таков став. Ја и така е, нема збор. Јутре дај Боже да станеш најуспешни да кажеш брат ми не ме поддржа која тражи. Срам да ти е. Срам да ми е. Спомене едно малку. Некогаш и тоа е дел од предизвикот. Да покажеш зошто правиш нешто. Зошто така се вклучи во салонот да работиш и во Trend Us и да станеш мейкап артист, од каде е таа амбиција? Прво, јас пораснав во Trend Us. Trend Us постои 20 години, јас сега имам 28. Значи, моја 8 година таа приказна почнала. Trend Us беше прво детски фризерски салон, каде што шиша Барби и Спайди. Не знам дали се сеќаваш. Сеќавам како. Беше игротека. Не знам зошто таа идеја не пројде доволно, веројатно, пошто ова е народ кој што му треба време да прифати некои идеи, да. Океј, тоа е бизнис. И потоа мама, мислам, го разви тој бизнис, вложи во апаратура и премина салонот во центар за убавина, кој што вклучува и третмани на тело и на лице, фризерница тогаш, ногти, мислам, сите услуги во еден центар. Тоа беше визијата. И супер одеше. Меѓутоа се случи голем крах. Многу неправедни игри од страна на конкуренција, лоши закони во тој период, во исто време рецесија се случува. Губиме и простор поради еден сукоп со инвеститори, каде што се струши кров и тие не ја платија оштетата, него поради некои нивни врски изиграа да ние сме тие кои што треба да должиме, нели? Кон банка, не знам, не ги имам се точните информации. Може да заради тоа што тоа е најцрниот период во мојот живот. Едноставно, кога се работи за таков бизнес и кога ти си една газдарица или една фамилија која што нема грб, значи ние не сме некои си луѓе, дел од некоја мафија или дел од некој, не знам, клан или некој да стои тука позади нас и сега да фрла пари, ме разбираш, и да истапа некој, ајде сега нема никој да не чепка. Ние бевме нормална фамилија. Ти немаш кај да се обратиш, тебе законот треба да те штити. Ти си обичен приватњак во тој момент. Човек кој што сам со своето име, со свои пари основал фирма и дал влог. Тебе законот не те штити. Тогаш се сеќавам имаше пријава за недадена фискална сметка. Анонимна. И поради тоа 30 дена пломба и 7000 евра казна. Казна, да. Па тоа знаете што е за мал бизнес? Смрт. Пукање у колена. А потоа се што е, нели тоа се пакети, клиенти оплакале, ти мораш да го изработиш после. Тебе ти паѓа работа, у меѓувреме се случува рецесија, значи тоа е ситуација ве како сега. Условите не се добри за ти да се кренеш. Или ќе затвориш, ќе продаваш, ќе се спасуваш, значи тоа беше така, тоа беа претешки години. Види, ја би спомнал, например, сега не само години, туку луѓе да се ретардирани. Мислам, знаеш ли што и се случува на мајка ми, слободно ќе кажам. Сите знаат, пошто ја зборевме дека и става асистент лето. Во ситуација кога мајка ми, Господ да ми ја почува уште минимум 3-40 години, не дај Боже, можеше да отиде жената, а вработените кои што се во тој момент во салонот, наместо да се борат, нели, да ја помогнат на жената, клиенти доаѓаат да уплатат пакет и они им викаат, абе, ќе отиде жената, што е? Боже. Да, имавме такви, сега веќе не се делат. Мислам, абсолютно колективот. Не се. И сега... Да. Че, мајка ми излега од болница и влага во салон каде што било полно, во екна сезона, најзи се случува јули, август, салонот празен. И се се чуди човек, значи како може за два месеци вака да се случи тоа? Да мисли, ти идеш на третман и тебе некој ти вика, бе, зоке, ќе отидеш, што има да... Ке го платиш ти пакет или ќе кажеш, чекай, луѓе, дали е ова нормално? И затоа многу пати кажам дека мајка ми е најголемиот борец во животот кој што најмногу имал среќа. Херој, не борец, не знам шо, народен херој. Да, и затоа сакам многу... Ма се, мале, ти се го водиш, така?
Не, заедно сме, она ми помага цело време. Јас да го водам, меѓутоа она е до мене. Да помогнеш, ти, она е умот, цело што е умот. Јас сум уметник, да се разбереме. Да, малце сте. Мене суштината ме интересира, јас се уште се учам на тие бизнес чекори и тој мајндсет. Види, факт е дека Марија е многу добар уметност, но нема да кажам лош бизнисмен, меѓутоа во тој аспект не е доволно добра за да може да води сама. Околу бизнесот се прилегов повеќе јас. Сакаш? На пример, Стефан повеќе личи на мама карактерно, од тие некои карактеристики јас повеќе на тато. Они се уметници. Да, а тоа е стање луѓе, ти јас во моментот кога најмногу се пробив со шминка, седам на сет на серија работам шминка, и јас нели мейкап артистот треба да прати. Кај ти паѓа, каде имаш карми, тие ситници, нели треба да гледаш купен, јас се фаќам како ги гледам како играат. Тоа те влечело. Тебе те фаќа, а те влече артистичкиот момент. Апсолутно, ја ги гледам, ја пратам емоцијата, ја не го пратам. Значи да се разберам, јас се одработав работата како што треба, немаше проблем со мене. Меѓутоа, во мојата душа, молам? За шминкање. Да, за шминка и за коса тој период пратев, мислам тој што е артист треба да прати се. Континуитет, значи во иста сцена ако се преснимува да имаш нели на исто место иста боја кармин, некои такви ситници. Јас се фаќам како мене повеќе ми одвлекува внимание играта. Поблиску до микрофонот, само или седи така, повлече го вака. Добро, се? Топ. Можеш малце. Чекава малце да не го изместив ја. Не бе таман си, топ. Добра. Топ, топ. И се фаќам како едноставно мене не ме напуштило нешто што мислев дека сум го тргнала од себе. И морам да спомнам еден смешен момент кога беше пандемија. Нели TikTok стана многу популарно тогаш? Да. И шо да правиш, ја тогаш не го сваќав толку сериозно животот заради тоа што претходно имав многу стресови. И се деси пандемија, ја сватив у ствари дека тие стресови нешто нема да завршат, него ќе биде дупло како што иде време, пошто ова е страшно што се случи, знаев што ќе смени све во животот. И седиш, јај сега нешто пратиш креативно, смешки ова она, и ја почнувам да се снимам за TikTok и ја сваќам дека сега ова може да е глупо да го кажам за себе, ама јас сум многу интроспективна и многу се анализирам. Сваќам дека има негде таму некој талент. Фаќам ја некој карактер, ја некоја емоција што сакам да ја пренесам играјки мача на пример, глупост на TikTok, има некој момент. И почнувам да гледам повеќе филмови, да анализирам малце повеќе од тој аспект и сваќам дека ја морам да почнам да се борам за тоа што го сакам. Поминуваат години, се пробивам со шминка, така јас како што сакам да се пробивам, и сваќам дека не сум тоа јас. Сакаш да бидеш актерка? Апсолутно. Нешто сакам, сум, само што треба да почнам да го правам тоа. И што правиш? И сега одам на факултет. Одлучуваш на 28 да. Години да со еден факултет завршен, да завршиш и втор факултет. Да, на што се запиша? На драмски. О, факултет за уметности во Тетова. Да, но, на универзитет во Тетова. Таму си има исто факултет за уметности и отдел актерство. Значи, ова сега ќе биде прва представа, така? Па да, да. Инако, ќе дојме на премиера. Имам такво веќе искуство од минатата година на сцена, заради тоа што испитите нас не се јавни. И полагаме практично пред публика, си имаш перформанс пред публика и тоа ти е... Ајде да дадеме две карти за предача веднаш. Да, ќе дадеме. Чеки, ќе дојдеме да представа, да ти дадеме тежина. Што го беше представата? Тинеджерка. Да? Чеки, да не рипаме. Деба, прашам девојчето ме интересира. Што значи театарот пишани, кажи ми? Еве јас како да не знам ништо. Театарот пишани е независна продукција. Зошто се создава театарот пишани, зошто се викате театарот пишани? И кој се дел од театарот пишани? И па сега од пишани има малку нели символика во смисол дека и од качи. Никој не ве есапи. Не се бунтовници, па не знам сега дали никој не есапи, мислам дека во моментов баш не есапи. Ама во почетокот на создавање на отпишани мислам дека тоа е инспирацијата. Што значи тоа дека секој од вас некоја игра на зборови? Него не ве примелиа во театар комедија или не ве пријате во МНТ или Па добро, види, за да се вработи некој во театар мора да е дипломиран актер пред се. Никој од вас не е дипломиран? Не, се уште. Аха. Кај студира другите? Мислам дека не студира никој глума моментално. Mm-hmm. Ама се сакав да дојам до тоа, нели сега јас еден факултет почнав, така минатата година, прва година завршив.
Сега јас со отпишани од кога влегов во тој проект, јас ова ми е втор факултет. Заради начинот на кој што отпишани ги спремаат представите. Јас не очекував таков професионализам. Од луѓе кои што нели не се студенти, не се дипломирани актери. Тоа се уметници вистински, значи тоа е творба една, тоа е еден професионализам. Во суштина театарот пишани е независна продукција или алтернативен театар. Значи театарот пишани веќе има представи кои што освојуваат и награди, значи се играат и надвор од Македонија, поточно во Србија. Сега скоро има една представа, ја изиграа на Репа Саш Фест во УП Србија. И еден од колегите, да го поздравам, Огнен Велевски, освои награда за најдобар актер. Игра женско. Значи тоа е... Много сум горда, многу ми е мило што сум дел од таков колектив. И плюс сега во оваа, со оваа представа, театарот пишани и јас имаме неповторлива можеби можност, мада немам врска. Сега почнува цел тој процес, зашто да е неповторлива. Имаме соработка со еден од доајените на македонското глумиште и не само театар, значи филм, се што значи глума во Македонија, тоа е господинот Благоја Чуревски Чоре. Е сега ќе кажам и со свој зборови малце, значи се работи за еден звер, еден другар, човек кој што во својата седма деценија од живот го има истиот ентузијазам према играта и према спремата, што го имал кога играл во Диво Месо, кога играл во Викенд на мртовци, значи тоа е фасцинантно. За ки ти го знаеш? Како не, да. Нема некој што не го знае. За... И дополнително, најпрекрасната за мене, Ирена Илиевска, актирката, која што работи и за Канал 5, меѓутоа работи во Гостиварскиот театар. По лоша телевизија работи, поздрави. Поздрав. Не, Ирена е феноменална и не само како актерка, него и како соработник и како колега. Јас сум пресник на што работам со оваква екипа. Да. Ја не можам да ви објаснам со која возбуда јас го работам проектов. Која ќе биде представата? 2 декември во Дом на Арома во 8. Значи, ви молам сите што го гледате ова. 2 декември, 8, Дом на Арома. Да, се извинувам. Сега господинот Чоре би ме поправил 20 часот. Не 20 часот. Да, така. Мислам дека е во право господинот. Така е, апсолутно. Некој ќе отиде, ќе замине во наутро. Така е. И сакам да кажам дека доколку сакаат, знам дека луѓето ќе сакаат да гледаат оваа представа, сега ќе кажам и зошто. Побрзајте, зашто картите се продаваат многу побрзо од очекуваното. Па уште колку има? Има уште 560? Не знам, паф. Тешко. Не знам. Така, Зочо гугли. Слушам девојката. Зоки прв пат во животот, дури мене ми е незгодно за Зоки. Не, јас се навикнав. Се слушам со Берак, убаво раскажува. Башка убава девојка, како да не ја зебаш. Денеска Марија почина еден наш актер, да зачитава. Многу. Стварно никогаш не изгубивте една легенда. Бог да го прости. Мето Јовановски, Бог да го прости. Мето Јовановски, да. Покорно прости. Да. Сакате ли да дадеме две карти? Две карти? Да, само сакам на кратко да објаснам за представата, ако не е проблем. Како не? Како се вика? Среќен мртовец се вика, тоа е текст на Маријан Ангеловски, кој што меѓувреме е председател на театарот пишани. Тоа е нашиот автор, сценарист. Моја многу драга личност. Не, во Титово, во Скопје е представа. Не, така, да, во Скопје премиерата, во Дом на Арома. Во Скопје, Марија студира во Титово. Да. Да се вратиме на Среќен мртовец. Значи, тоа е инаку текст на Маријан кој што има освоена награда. Многу, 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 многу мудар, многу, многу интересен хумор, сатира е, значи трагикомедија е представата. И се зборува за еден човек, еден Живко, еден македонец, кој што... нашата администрација му издава погрешка решение дека умрел и човекот во тој момент животот му се менја за 180 и сега ние сакаме со оваа представа да ги раскажаме сите тие моменти што Живко ги поминал и мислам дека секој би се пронашол во таа ситуација зашто стварно имаме таква администрација и тоа ќе се прикаже. Значи самата представа не е само поентата да се насмееме, поентата е малку и да размислиме. Леле Марија, знаеш што да прекинувам. Некоја Еммануела Николова. Добро. Кажува дека пред 10 години те правила натална карта во салонот и уште тогаш ти кажала дека ќе бидеш невероятен талент
и ке се бавиш со уметност. Дали сериозно жената ми пиша? Да, се вика... Соки, чекай да ви дозбориш. Има Мила Николова. Вау, дозбориш. Поздрав голям. Вела дека слабо се слушаш, много ми интересира, ке дадеме важност нова, само секунда. Добре. Чекайте крупен кадър да видам дали добро изгледам. Чекайте, извинете. Па се слушам, бе. Повеја се психопати што го пришуваат тоа, ненормални. Добре ми по тепа. Чим и јас се слушам што сум тивка генерално вака? Баш. А, добре. И сега да ти кажа, Марија, едно моје искуство со актерство. Дај малце па ќе го зоки. Кога бевме во Айден, ја и Хирана Роза, бевме поканети од режисерката Софија Теодор. Избереја, знаеш? Да, како не. И да покори да губиме во нејзен филм, кратко медачна, како ја одеше на Кан. И јас викам, Хирана, ја да глумам, не знам. Имаш кај да ми дава? А, имам кажа? Имаш спомната нешто. И имавме сцена во конјичкиот клуб Волково, каде што ја глумав дечко на Хелена, а Хелена пред нос ми ја фати една девојка. Значи имаше лесбо сцени, а ја бев дечкото што седеше на шанг, пиеше виски, а чекаше Хелена. И се заживува. Има, нели, камери си има нормално, и сега кој телевизијско лице не сме научили да гледаме во камера. А тука не смеш да гледаш во камера, пошто не постои ни камера. Да, нормално. Ваздок. И ја заврти се во камера. И тој дечкото што го правиш, што ми вика, амам, брезок, и не гледа, не лево, ни да исто гледа на Хелена цицките. И така ја завршихме цената. Па види, мора ти дадат негде фокус кај да имаш. Ама сега по навика се вртиш на камерата. Та беше проблемот. А филмот одеше на Кан, ама јас никогаш не го видов. Сакам јас да го видам. Оскари. Сакам јас да го видам. Ајде, ако ќе прашаме Теодора. Ако имам прилека и со неја да се запознам. Да, сакам да се запознам со Теодора. Со Софија Теодор, зашто за мене е една многу контроверзна личност, многу интересна, добра режисерка. Јас од малечка ја памтам. Та, она цел живот сакаше да го остави во Холивуд, а не знам кај е сега. Ми пиша сега скоро кога бев болница за порака, ма не ја прашам дали на Македонија. Ама кога се запозна, многу интересно. Да, мислам дека ќе биде добра средба тоа. Да. А за Салонов, ме интересира. Да, ја сакав исто се вратам, малце скукаме од теми на теми, ама. Ти, кога што сватив, постигна што ме раскажувал, фактички си го возиш шминкарајот. Да, моментално сум фокусирана на тоа. Меѓутоа покривам и знам се од Салонот, нормално, и маркетинг и се што можам. Работам со невести, работам на сет, зборувам на некои проекти на дворешни, како што се фотосесија, реклама, документарец или не знам, се што е типа снимање, кај што има потреба од средување и тоа е поразличен тип на мейкап и на хеир стайлинг. А тоа што е салон е друго, малку поексклузивна услуга, повеќе се посветуваме. Што имате внатре за тело? За тело ние ги имаме сите апарати што моментално се достапни, да кажам. Имаме криолиза, тоа е еден апарат со кој што работиме. Една метода на смрзнување на масно ткиво, што се за обликување на тело, за разградување масни наслаги против целулица, тие третмани и нормално преку тоа за слабење. Струкче, газе, ово. Се, цело тело. Значи имаме различни програми, се прават. Опа, имаме кавитација, имаме липолазер, имаме стимулација, масажи, пресотерапија, имаме тоа и на која е еден третман кој што треба и спортисти да го прават, зашто е некој вид на рекавери после тренинг или не знам. Кој има некоја такво преморување на телото. Така да ние правиме многу различни програми, принцип за секое тело има решение. Нормално, ако таа личност е исто доследна да доаѓа и да не слуша што треба да прави, така? Да. Исто како што кога одиш да вежбаш. Само што е друга метода. Што е добро, например, третманите може да ги прават луѓе што не смеат да вежбаат. Дали поради здравствен проблем или повредиле колено нешто, може да прави третмани за намалување на масти. Имено и нели се ближи Black Friday, па би сакала да им кажам на луѓето дека ќе имаме многу добри понуди. Веќе мислам дека да, нешто е објавено, да. Така може да ме најдат? Трентас Beauty Center на Инстаграм или салон за убави на Трентас на Facebook. Таму ги имаме нашите броеви, не знам, се што, локација. Нормално, како и Марта, да, и Марта не само Стефан. Искрено, Марта? Искрено се радувам што мајка ми се враќа во нормала. Тоа ме радува што жената и покрај маката што ја доживеа и се уште поминува низ неа е јака и силна, така да... Не, сама мама. Еве сите што сакате моментално да правите некако виден третман и што ја кажа мајка, ова сестра ми,
можеме да ја поддржиме мајка ми. И јас ќе бидам првиот што ќе си плати. Следнава недела, не се заебавам. Не ти да дојеш на масажа, Стефан. Не се заебавам, ќе дојам и ќе си платам. Затоа што сакам да, ете... Име, јас ќе дам на масажа. И Зоки треба да дојеш на масажа. Де, мори! Ти за татко ми ако масира би платил дупло срцка. И ќе ми свири. Значи, јас следна недела доаѓам на масажич. Марта, ти шо сакаш, еве, ја пакет ќе уплатам? Она сака со хепи енд. Па има, има за сите програми, кој за што му треба. Јас, например, се одржавам со Тредмани. Да? И вежбам, да. Имате за, ми е така за облекување на задник? Па како? Еми, тоа, моја задница кога биле зуки. Сега да влезе малцово елемент. Зашто ти со твоите старлети не ги носиш ке нас усе? Па не ми ти тоа да кажеш да бъде ги нас. Значи ќе направиме со работка со тебе. Да, има цело комбе кога донесам, да, старлети. Има пријателки што доаѓаат на зуки што се. Ето гледаш, значи да има. Си доаѓаат. Много, много различни динамони, мислам не помните се пријателки. Не, не, не за старлети мојот од него ми текна дека твој познанички да, да се клиенти. Дина што беше пејачка. Да, и Моника. Имаме различни профили на луѓе што користат Тредмани. Ја донесам Селена Вукановска, она е ориентална танчерка. Се познам со нејзе, многу згодна девојка и она може таму каде вас да се прави. Еленче, чао! Е, јас и тоа имам учено, драги гледачи. Да? Да, јас и тоа беше победен. Има резина школа, се вика ориент школата за танци. Така. Да ја биде да стиеш, како играте, не знаеш, како... Тоа е уметност. Јас... Има она 20 девојка, ти биде 24-та. Јас веќе сум верен... Клиент на студио Сарас Денс. Е, па сега кидеш ориентка Елена Вукановска. Сара е за мене најдобрата ориентална танчарка и инструкторка во Македонија. Вика, дали на вистина е штетна кавитацијата за луѓе со повишени маснотии во крвта, ма ја викам дека најдобро е да пишат на профилот Трентас Бјути Центар. Да, слободно. И таму ќе ги одговорите сите работи, може да си тујете во салон да си прошете мајка ми, за тоа е експерт. Зашто има некои работи што треба човек да се консултира и со матичен. А чекај, ке вас имажи жени, така? Да. Да, па тоа е добро. Сварно, не дојам на масаж, јас искрено, со мажите многу побрзо остваруваме резултати. Полесно. И полесно се работуваме. Па да, за комуникација, верувам. Ала нема врска. Сакам да кажам радиш. Чекай, сварно, шо, жениве, не знам, не се држат по правила. Супер мамагат, бе. Шо? Се држат, ама многу помала дисциплина може би имаат, за разлика од мажите. Да? Па, да. Еве се мора века дека Елена и била проработчетка. Елена... Чеки, пропуштивме, да дадеме ли две карти сакаш за представа? Да, сакам. Сакам да дадеме две карти и да се ги поздравам моите колеги, значи Маријан Ангеловски, Јасмин Рамани, Огнен Велевски, Ирена Чоре, Ивана Стамевска и Марија Лазарова. Така да сите ние заедно ве каниме. Добро ва се колегите од подпишање. Инаку си имам јас колеги од сите... А зашто ја Стефана не глумима? Е, па дечки, ајде, еве, отпишани улога за Зоки и за Стефан. Можеме да направиме, како се вика, сцена подкаст. Апсолутно. Да. И да збориме за нешто таму. Па бидете отпишани и обработуваа теми од реалноста, од сегашноста. Ти го збориме за секс, за мастурбирање. Да, мислам нека сака. Дали мастурбирате, колко не мастурбирате, дали прската? Кога сме кај тоа, моментално остваруваме со работка. Во процес сме со фантазија МК. Да не бидат подржувачи на нашата представа, бидејќи во нашата представа ние си презентираме и секс играчки. Е, шурпна, камшик. Па сега да не откривам дел од сценариото, ќе се дел од писателот од Жифе, не смеам така. Може ли да е долога со тебе, како го тепам со камшик на представа? Може, ја мислам ке на ова, на сценаристот ке му се дека. Садо Мазо ќе го облича во латекс, одлично. Му даја Сергеј тие ръкавици за тука. Може. Ја мислам дека ќе го продаваме градски стадион. Дом на Рома Балке биде. Ќе треба да направат сала. Градски стадион се ќе го задрг. Сега, пред да ги дадеме карти и пред да почнеме со бројање, сакам официјално на сите да ви сообщам дека втората изведба ја правиме во Штип. А ќе ми втора представа? Втора представа. Не, правиме на Нерки Стана. Штип, Битола, Охрид, Да, почнуваме, ние сме Македонија. Ти целиш високо да го промениш статусот на втора популярност на нашата фамилија. Реално. И конечно глупиот да не биде прв. Реално. Ќе биде актерка. Марта се знае. Кој кажа бе глуп?
Значи, почнуваме луѓе из Македонија да одиме со отпишани. Почнуваме од Штип, значи после премиера на 8 декември, втора изведба, практично имаме во театарот во Штип. Мислам дека на билетарата таму директно со резервација предходно може да набавите карти. Така да ве чекаме. Ајде да даеме карти, но пред да даеме карти, ја би сакал малку важно за да даеме. Не, ке даеме карти, а тие што ќе го тегнат тренд аз. Добро, тие што ќе... Па не може го тегнат тук коментари. Па на Инстаграм. Ама на YouTube треба да видиме. Требаше малку повеќе да го осмислим овој момент штета. Е, па тренд аз треба да го тагна, да го... Не, пака ќе направиме. Сега тие што ќе ги извадиме, ќе се ги подигнат картите во тренд аз. Може така? Така е. Инаку, дечки, проверив со микрофонот на Зоки, затоа станов, на телефон е супер. Ќе проверам од дома како е на телевизор, ако нешто не може да сопре, ќе купам нов микрофон и ќе го оправиме. Значи и на миксетата и на се е појачено, моментално е повише појачен Зоки, не знам зашто се слуша полошо, жал ми е. Накратко, само пишувајте јас во коментар за да добиете награди, би сакал да се заблагодарам на сите модератори на овој подкаст. До сега ете, може би не сум имал прилика или не ми текнало да го направам тоа. Голем поздрав до DJ Mats и на сите модератори кои што се грижите за нашиот подкаст да биде супер и ве охрабрувам да ги тргате сите оние пораки кои што се навредливи и кои што сметаат на самиот подкаст. Да сте ми здрави и живи. Баца, брате. Амин. Амин, Боже, како? Маце врати. Маце врати. Барта, о, Марта Марија, легјутинја цела. Си го бањаше курата у океанот. У Малдиви, срцкаве жар, диджей Мац. Куренцата си го избања тамо, ја у вазра значи, сега даваме на еден човек, а ќе може, може да се дојде со придружник или придружничка. Да, затоа даваме две. Окей. Значи, вака ќе да не направиме забуна, пошто тука сега нешто правиме комбинации, а, пошто се картите... Не знам како ќе ги дали у хард копи ќе бидат, не битно. А онлайн се? Не знам како... Не може од Трентас да се земат. Да, мислам дека не, сега размислувам како... Па нека ги земат кај шо ќе ќе представам. Ај вака, стој, тие шо ќе ги излечеме, нека ти пишат тебе и договорете се... Марија Лазарова, не си така на Инстаграм, како си Earth Flame. Де, мори. Не, па смени гладите глумец, ке бидеш глумеца. Цела си е земја огнен фрлач. Па да, па така управи. Чекај се, вака правиме. Значи, одиме бројот 5 до 1 до 0 и јас ќе правам вака, скролам и застанувам. Ајде. Пишувајте јас! Сега е моментот да дојдете на представата на театарот Пишан и Стрекен мртовец. Или во превод Стрекен Стефан. Ајде, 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 брзо, брзо. Некој напишува... Бројот 5 или ми, нема тек. Ми, ми, ми. Ујека ја математика тоа. Ало, жено, бројот 5 на одам. Добра, ајде, бројам од 5 на одам. И не почнува да број. 5. Не е добро. 3. 2. Јаве, јас мишам, мишам. 2 и пол. Ајде, ба. 1. Ајде, е. 0. Росица Алексовска! Ајде, нека е со среќа! Браво, Росица, ќе гледа сестра ми и сите актери од театарот Пишан и јас и Зоки ќе бидеме таму и сите некои што ќе бидеме таму, ќе се сликаме, ќе правиме дружба. Росица Алексовска, ќе ѝ се обратиш на Марија. Слуши ме, Росицата, молам на Инстаграм. Може ли кога веќе даваме поклони, да дадаме од Голден Мобил? Апсолутно. Значи, дечки, сега продолжете со јас, ќе доделиме три вредни награди. Од Голден Мобил. Ја сакам тие слушалките да се свијат. Еве ги, од Голден Мобил, како што кажам. И сакам. Добивате Ringlight, добивате геймерски маус и добивате прекрасни слушалки и многу сум благодарен на Голден Мобил. Може апнам ја долу? Може апни си, ама... А, бананата е за чекай, Марта. Чекай маце, за да си апнеш. Абе, дај за Марта, дај друго. Дај за Марта бананата. Она сака банани, Марта. Не. Дај ми ја мене банана. Лапи за банача, Марта. Да не шушкаш многу на микрофон. Да, чекай. Значи, голем благодарност до Голден Мобил што го подржуваат подкастот со нивни производи. Одиме прво да го дадем овој геймерски маус. Кај може да купат карти за представата? Мислам дека продажно место е позади бикот на улица Македонија. Инаку купи карти за се.com. Добро. И колку пари са картите? 250 денари. Па не се с карти, без пари, значи. Одиме, дечки! Марија Тодоровска го добива овој маус, Марта те молам запиши. Значи ова го добива Марија Тодоровска, наградите ќе може да се ги подигнете во Бисер, во аеродром. Одиме понатаму. Зошко, што правиш? Па да ги видам. Абе, треба ги добија некој, не ги кини. Па да ги брати, па да ги скина, само го скина. Само го изведи. Како, не нормален човек. Само го изведи, па се купајте го шива. И баш се шизички. Ги отвори. Што, па не ги јадам. Тој ќе ги донесе, ќе ги добија, ќе се ги отпори, да лекте ли.
Ајде срцка. Ајде срцке, овие научени слушалки што ги носи Зочко. Да видиме кој ќе ги добие Марта, Марија, леле, пет пати Марта ќе кажа. Марија каже стоп. Стоп. Ивона, Ивона Кузмановска добива прекрасни слушалки од Golden Mobile. Ивона. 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 И сега Ring Light и секако стала кога го добивате ќе го подигнете во како се вика во бисер во аеродром. Одиме повторно. Ја мислам да му даваме на Роберто Павлески кој што е нашиот модератор. Мислам дека е фе. Роберто е посветен модератор на нашиот подкаст и го добиваш овој Ring Light кој што го ќе го подигнеш од Golden Mobile во бисер. Роберто Павлески, Марта, запиши. Па гледаш дека си тетка неваспитана, дај. Ајде, уста. Дај. Ајде. Видиш па, видиш. Абе, Стефан, им дозволиш ли луѓе да ми поставуваат прашања, така? Секако. Кој ќе постави на Марија прашање кај ја земе за жена? А, не, така. Така не. Како е на полето љубов, Марија? Зошто се уште немаш дечко? Имам. Имаш дечко? Имам мувач. Имам некога. Ја имам неког, за кого? Види што напред, а ќе ги добиете во малку оштетена варијанта, пакувањето поради зоки фаци. А треба да ми ја чеш ја што ги ставив. Та ми да ти глава. Значи, ја морам да јадам у секоја... Секоја варијанта, секоја сустела. Дечки, тоа беше за наградите, усвари, во учери ќе доделиме... Ќе ги доделиме, не се сакирајте. Не се оддалечува многу од микрофонот, еве тоа ни сугерираат. Што... Не раскажав доволно за шминкањето. Ајде. Тој процес. Нешто сакам да те прашам за шминкањето. Ајде. Дали е доволно вреднувана професија шминкањето во Македонија и како луѓето гледаат на истата? Мислам дека да. Со оглед на тоа што ја знам, свесна сум дека цените за професионален шминкер што не се заебава со оваа работа, него има реална математика што употребува, колку вложува во просторот, како се рекламира во техниката што вложува. А сепак држиме цена, па што не е нешто што нели се го плаќаш ти лабаво, ко ништо да не е, сепак е тоа цена некоја за овој стандард. Тоа е показател дека луѓето вреднуваат, ја разбираат таа услуга. Многу сум сретна за тоа, посебно што на пример сум успеала некако да пробиам свој стил на шминкање, нешто што сум ја препознатлива, а да не го пресликувам од клиент на клиент, него, например, се фокусирам на Марта едно има на лицето црти, сестра има други. Не само црти, стилот на Марта еден, стилот на сестра е друг, така. Например, кај мене е тоа многу битно да луѓето го разберат дека така работам и поради тоа имаат доверба кон мене. Искрено сум сретна. Кој е стил? Па мојот стил е пред се истакнување на собствениот израз на таа личност. Значи, ако ти имаш округли очи, јас не сакам со сила да ти ги правам мачкасти. Јас сакам да го истакнам тоа што ти го имаш. Ако ти имаш просечна уста, јас немам потреба да ти ја прецртувам тебе устата, не знам како. Освен нормално ти тоа ли не го поваш. Не, бојам те едно во ме шминкаш. Пак ме знаеш. Ти тоа во ме шминкавците. Чекај, ајде да отвориме таа тема, мислам дека од преска ја чуваме, да збориме за твоето искуство во еден ТВ. За тие што не знаат, Марија беше главниот шминкер во еден ТВ скоро една година, т.е. додека не се затвори, нели? Да. Прилика месец дена пе да се затвори ти. Кога ти почна со соработка таму, тогаш и јас. Се бараше шминкер, јас тебе те дадов за предлог. Ме тестира месец дена. Беше тука, те тестира и се вработи. Кажа ни од твој аспект како беше, бидејќи не бевме цело време заедно, нели? Па добро, јас, например, до предходно имав искуство само со салонска шминка. Тоа е еден стил на работа. Таму се унапредив многу. Не само што ја напредев техниката и научив нешто ново, него и луѓето ме запознаа како професионалец. Тоа беше, значи секој доаѓаше таму, така? И функционери, и артисти, да, луѓе од различен калибар, успеав јас да работам со нив и да ме запознаат, да се покажам, тоа беше за мене предизвик, јас еден ТВ го доживав како моја фирма. Како што се замарав за Тренд Ас, така се замарав и за еден ТВ. Јас секоја сабота, не, недела. Пошто работевме викенд, јас секоја недела ја чистев цела шминкерна лично, јас со средства. Значи рибав и чистев. Ги организирав пудрите вака да стојат, четките беа секогаш гланц, значи пиц-пец беше секако моја како дома. Што на пример е општо познато дека не е случај многу по институции. Не, реално.
не се замарат. Јас не дозволував такво нешто во еден ТВ да биде. Како е во салон, така е во еден ТВ. Така се поставив према таа работа. Ако бев вработена, нема врска. Со кој ти бил најмногу стрес да во шминкаш? Секогаш ќе го кажувам ова, премиерот тогашен, Зоран Заев. Господи! Ми беше, да, јас бев на смена. И тој имаше, во емисија беше и беше цела, се извинувам, цела телевизија беше со обезбедување. И само ме спроведоа горе тамо со така, сите стоја батки, и јас тамо да си пројдам со четкичките вака, цела потресена. И влегувам и човекот беше срдечен, значи немаше од него некоја тензија или нешто, некој чуден однос. Знаеше дека треба да биде нашминкан пред да влезе во емисија. Он разговараше со луѓе, мене ми дадоа знак влези. И јас без да спомнам ништо, само добро вечер сите. И он самиот вака се сврта према мене, добро вечер, ме поздрави срдечно и топло, значи немам са, за тоа немам зборови. И јас го средив него брзо, благодарам, убава вечер, пријатно, си отидов и тоа беше тоа. И само така направив. Не се сликаш? Не се сликав, не. Не, многу ми било. Секогаш ми е непријатно тоа. Зашо? Не знам, така. Знаеш? И после ме некоја ме види, што па ход звезда сакаш. Да. Шминка. Текнува некоја анекдота со некој, не знам. Нешто што ти останало во усеќавање? Ми остана усеќавање како за нова година спремавме 40 луѓе за саат време. Со мојата колешка. И госпоѓата Лепа Лукич тогаш беше исто. Јас бев задолжена да ја средам неа. И тоа беше така интересна приказна. Она точно знаеше што сака. Значи, тоа е една госпоѓа, еден стил, една елеганција, не знам како да кажам. Тоа е стандард кој што ти од кај сакаш биди мора да го исполниш. Значи, Македонија, Скопје, Дебар, кај сакаш, она тоа. Таа фризура, таа шминка, тие црти, тие бои. И точно и дури сама си носеше некои твои кармини. Ова вака, културно, мирно, без тензија, ја средив неа. И тогаш бев као, окей, чим ја средив неа, чим завршив ова big deal работа, сега можам да се опуштам. И земавме средили... да пиеме тамо после. Како сте средили 40 луѓе за нас? Не знам како сме средили. Како не знаеш? Вака, гъс преко глава, стои, нати ова сега тогаш, не можевме толку много да припазиме на хигиена и на прецизност. Пробуваш да забришуваш вака, влажни марамици летаат. Имаше една случка, ле, морам ова да го кажам, у етер. Значи, нема да именувам, се надам, ќе се препозна и ќе се усрами. Таа е една од нашите членови на естрадата музичка. Сакја натираме да ја кажа. Немојте. Не, многу ми е срам, мислам, мене не е срам. Колешка моја, која што беше дел од тимот на водители на шоубис, ја забележала таа личност како... Нели не имавме креони, оние моливчиња што се... И сега сме го стајле вака, не сме го прибрале. Она си имала некоја дупка на штиклата црна, да си го земе креончето, да си ја попуни дупката на штиклата црна и да го врати. Шо збориш? Да. И се замислете од цел тој хорор, некој може да земе да чекај бе малце, такви се луѓето овде. Мене до ден денес ми викаат како ги, колко ти се чисти четки, бе. Чудно е да имаш чисти шминки, ме разбираш, до толку сме ние, се реално. Ке го употребал некој на очи. Која, бе? Не можам да кажам, не ме терете, срам ја, ама сериозно, ова вистина е. Мислам, така ми пренесоа. Значи, можела само вака да го изостри моливчето и да го врати. Ништо не мало да биде, ти кој ќе го изостриш моливот, тоа паѓа тој цел слој. И ако го направиш брзо... А која видел? Нина и Кристина? Кристина. Леле... Мене е отвајата шминкерна, сега ми текна една случка. Сакав на клоци да ги дигнам, оние двајцата джипи... Де, бре! Како се дигнам двајцата? Джипи сте тетки, две малечки, сладки дами, влегуваат кај тебе во шминкерна и јас се упаѓам, према што беделе шминка за емисија, и гледам две лепотите седат. Викам, добро вечер, јоли вакви двајцата дебили, вака седат на тоа, ми ти случи. Викам, от кај ми се овие тетки е познате? Гледам млади тетки. А они со тебе да фурани као ти мислиш ги шминкаш Майкл Джексон и Мадона. Да, се сеќавам на тоа. Сеќаваш? Ајде бе, деца. Јас се изнервирам, така, одам во хондика, викам, чекай, чекай. Овие морам да ги подкажам сега браќа. И викам, вие лепотици, уврскали сте. И они,
Вика, во вие се тие ютубери колоша, нискобуджетни и ефтини. Па ќе ме глумат звезди, па шо ако се дете, тоа е култура, бра. Прво, ти можеш мајка да ги гледаш. Се на ретока па што се куча дема. Добро бе, закидиме, ако не беа млади деца, беа тоа. А пе доаѓа до телевизија и сплаша. А тоа, која ми сплаша, но доаѓа до телевизија. А бе, джипи се, ако знам лично, он сварно беа такви. Ти очекуваш да бидат звезди, они имаат 5-17 години. Ама обшта култура не имате до друго вече. Е, сега, Зоки, јас имам одговор на тоа. Значи, нашиот образовен систем, од основно, па навака, мислам дека од 2004-та година, 2004-та година, е најкатастрофалниот образовен систем што постои со 16 клучаци. Е, добро да. Е, сега, зошто го спомнувам тоа? Па, дека, не се работи за тоа, Зоки. Ама дека ги научат да се нема каде, луѓето не се писмени. Овде е срамото ако ти читаш. Срамото е ако пазиш како се изразуваш. Посебно са реално да бидеме искрени, таа генерација, јас гледам дека немаат децата потреба за етика работна, за авторитет не почитуваат, ние не сме смееле така. Знаеш, ти и да не знам колку да си добар, ние сум била воспитувана, например, и мојата генерација, дека културата се состои во кјутење. Ние малце поекстремно тоа сме го научиле, не сме требале толку да кјутиме, меѓутоа, тоа е една генерација што нема. Мојот впечаток беше. Сакам да кажам има причина тоа. Не се работи сега, не најлесно е да се каже така против некого. Така, не се изгуби елементарната култура. Ама нема бре, кога да учат. Ајде, патале ги тие 20-те години. Колку пари ти е шпинка прашувате? Дечки, идете на common.mk и видите common.mk, тоа е платформа која што има различни салони за убавина, Trend Us by Mala ќе го најдат и ќе видат цени. Многу ми е непријатно кога некој на маса, значи еве оваа маса за мене како кафана да сме седнати, да ме прашува за цени и за се. Имаш, отвори си, види. Јаш ли какво е? Ние викаме на подкаст, но ние навреди. Не, сакам да кажам дека, ало, бе, за мене кафаната е, јас сум идола поклоник на таа вероисповед. Ке се седам, дали може водичка да добијам, да си ја заблажам душичкава малце да ми изгори, може да ми се издади? Може ли кадар на господина Марија? Сакам да видам дали се гледа накитот. Мислам дека... Само сакам да кажам дека блинк блинк мака. А, блинк мака. Поздрав до Надица! Поздрав до Надица, гледа шо модели има лудо и сакам да одите сите да си проверите шо има. Ево, ова ми е мега блинк блинк. Ова и ова. Се шо е мангупски накитот. Дали сакате сега да поставувате прашање, да отвориме некои теми за дискусија? Ајде, да дадеме прашање. Еве, сакам да пишувате јас и размислувајте некои теми за кои што сакате да дискутираме и да видиме какви ставови има сестра ми, па и ај Зоки. Ајде, сите јас добивате ваучер од Дивијан. Ајде, брзо. Анастасија Трпеска добива ваучер од Дивијан. Значи имаме уште 7, односно 6 ваучери. Трпеска. Ајде, брзо. Пишам. Марко Милев добива ваучер од Дивијан. Уште еднаш повторувам, битно е да имате 18 години, сте полнолетни, за да можете да се забавувате во Дивијан. Марко Милев. Зоки ми го тресеш микрофонот. Милев. Христијан Јакимовски. Ајде, која девојчица. Христијан Јакимовски добива исто така ваучер од Дивијан. Чекај да видиме некој. Че ја стоп да кажам, ово интересно. Тамара Мирчевска добива ваучер од Дивијан. Толку е, што го е последен. Последен? Уште еден? Ајде, Марија. Стоп! Чекај. Дебил. Ај пак. Стоп. Стоп. Чекај, не, ај пак. Стоп. Викторија Стојопска добива ваучер од Дивијан. Викторија Стојопска добива ваучер од Дивијанчиц. Дивијан, најдобром поздрав. Така е. На кои теми да разговараме за да отвориме една дискусија? За мастурбација. Ајде, дечки. Не. Ајде нешто од гледачите да чуеме. Што би сакале они да чујат? Кој во моментов е повеќе заштитен во обштеството? Мажите или жените? Не го знаеш одговорот на тоа? Да мандар, или не прашаш мене што мислам? Што мислиш? Мажите се позаштитени. За жал, Балканот
како делот, не знам, може би се уште таа источна култура, а е место каде национален спорт е семено насилство и фемицид. Еве сега скоро имаше нешто на Facebook што излезе, како некој маж се силувал жена му. А, да, тоа. И знаете коментарите, мислам, имаше коментари, ама шо, како бе, чекај, ја силувал и тоа, пазете, ова жени, не само мажи. Значи сега, не да генерализираме, не ми е целта јас да завземам страна, јас само изнесувам факти. Коментари од типот, како може он не за да ја силувал, он не за ја маш. Елеги Билов, не, она му е жена, должности, должности е. Молам? Да. Може на жената не изгибало? Зашто правиме мулавет? Леле Стефан, ова порука е за тема. И после луѓе, пошто се повикуваат многу на... Чекај да глас! Чекај да глас, се стреме пак ја прочитам. Сакав да, само да дофрлам коментар за, за тој профил на луѓе. Јас гарантирам со двете раце дека тоа е истиот човек, истата жена која што оди после на Великден и ја врти црквата на вечер. Баш. Тоа, тоа е тој калибар, тоа е на маса која што ја има тука. Постои. Постои, значи да, точно дека имаме ние интегрирани жени, дека ние се образуваме како женски, нема до, до толку таква дискриминација, меѓутоа додека постојат такви случаеви, па не ви лежаше една девојка затвор сега зашто ја... Гуте па... Да, да само одбрана што ја малтретирал, да, тепал со години. Значи јас да бидам интимна, да имам секс со маш, да ми е партнер, да го сакам, он мене да крене рака на мене. Знаете ли вие која е, која е таа травма? Така е. Така си. Тоа е, ти делиш со некого, телото го даваш, како да кажам, интимен си, се поврзуваш. И да, некој си дозволува човече да, да, да те... Да, да те силува. Бог да чува. Тоа е грозоморно, ја не разбирам како може некој да му се дигне бе да силува, ја тоа не разбирам, луѓе. Кој, кој е возбудата, ама, некој нејке, бре, не, солзи во очите има, има нејке. Тоа е петиш, некој пали тоа. Луда, ама тоа е настраност, тоа треба се лечи. Не види, ја мислам дека тука треба се стаја акцент на поддршка кон жените кои што го доживуваат тоа, да не се плашат да го кажат. Абсолютно, ама знаеш што е, Стефан? Шо мисли, зошто кютат? Еве ќе ти кажам зошто. Еве ќе ти кажам зошто. Да најдаме ние ситуација, сите ние сме сведоци на таква ситуација, на улица поминуваш, ја шлака некој женам. Женам, шо и да му е. И дете, и ќерка, и сестра, и шо и дај. И сега, жените и мажите се разликуваат. Ние не сме еднакви во однос на физикусот, така? Жената е послаба физички, со чесни исклучоци, нормално. Знаеме дека начинот на кој што она ќе го удри него не иска како што он ќе удри не. Он не може да ја сомеле. Она треба да употреби некакво орудие за да му врати со иста мера да биде тоа, така? Значи, не оправдувам насилство, него сам споредба една да направам. И сега ние поминуваме на улица и гледаме како некој некого шлака, некој некоја шлака. Јас да сум, јас ќе се згрозам, ќе се вознемирам, ама ќе одменам. Знаете зошто? Заради тоа што јас немам сила да му вратам на тој човек. Во вакво општество со вакви сознанија јас не знам кој е тој човек и на што е спремен. А мене ќе ме претепа? Неа ќе ја претепа? Зборам ако сум сама во околина, можеби ако изреагирам, а е некој плюс со мене ќе ми помогне, па ќе го спречиме, така? Меѓутоа сама зборам, исклучено, крај, на екстремни околности, нема никој друг. Нема никој друг. А, мене ќе ме истапа, неја ќе ја истапа, и она, јас, нели, после тоа ќе одам, ќе ти плачам на тебе, па дај Стефан, ќе го бараме, ќе го тепаме, ме разбираш, окей, ќе ме заштитиш, како брат пред се ти. А, она ќе си отида дома, ќе си ги смири децата, ќе си ги избришеш солзите, ќе земе еден слободен ден да ја поминат мудриците? Никој никому ништо. Ме разбираш? Е, сега со ова јас не сакам да кажам дека не треба да се реагира. Мислам да, да се спречи. Напротив, јас сакам сите луѓе да, да сватат која е таа женска позиција што толку многу се злоупотребува. До кој степен оди таа опресија? Има. Има зоки, апсолутно има, значи не може ние да генерализираме. Меѓутоа збориме за дека тоа кај нас во ова општество е стварно случај, стварно е проблем. Така, кај нас е нормално ти да, во кавга да му се заканеш на партнерот, ќе те удрам, да го пцуеш, да го колнеш. Види, во иста ситуација се, например, и мажите, ама секогаш вие теми мажите би ги ставиле во втора улога. Например, ти се сега јавно дека жена го силувала маш, еве го, зоки се смее. Ке се смеат луѓе, јасно знам. Ме свајкаш, дури стана природно да се насмееш. Ме свајкаш, јас, например, сметам дека не треба да се бориме во
во тоа да повикуваме дека жените. Да, напротив, да, не е таму борбата. Како ја например имам став дека се што е наметнато и постојано наметнато се добива спротивен, да, не сваќаш. А исто така постојат мажи кои што го доживуваат тоа и според мене најдобро се збори во вакви моменти дека и мажите и жените кога ги доживуваат тие работи, прво оние што слушаат за тоа мора да имаат поголема емпатија, мора да чујат, мора да слушнат, а не на тоа да се смеваат. Знаеш како, суштината на цела таа препирка меѓу двата пола на таа тема е во тоа што не се разбира каде е главниот проблем. Главниот проблем е во моментот што на жената, во, ете, вакви да кажам, малку поуназадени са, не ова, тоа е генерален термин, ама немам што друго да употребам во таа реченица. Значи, жената е осудена доколку посака задоволство, доколку посака афирмација, признание. За жена е одма муабетот као чекај цел живот ли ти ќе мислиш на кариера, кога ќе раѓаш. Ако она роди дете, она мора да посприма дома, да одржува, да оди на работа, ако треба, затоа што сепак тоа е дел од незиниот живот. И сега она, ако е уморна, ме разбираш, тоа мора да се свати, мора она да си го свати сама бидејќи е мајка, бидејќи тоа нези улога, а таткото, ако е уморен, она мора него да го свати, пошто е он уморен, пошто он работи. А не ова како порано, ме разбираш, тега на една домакинка да се може би фигуративно кажано помали обврските, од некој кој што оди работи, она лебар буквално прави труд, има физички цел ден. Изместени се тие работи. Значи, поентата е дека ние сме исто, ние сме homo sapiens луѓето. Значи, жената има исти потреби како мажот. Зборам за физиката, за биологијата наша, тоа е исто. Разликата е што нормално не имаме како пол разлики и во физикусот, например, жените, ти имаше баш кажано, мислам дека со Сергеј емисијата зборувавте на таа тема, дека жените најчесто во поголемиот случај поразвиена има емотивната интелигенција. Да, не да се го кажа што поради вродена способност за мајчински инстинкт, може би тоа е пред се. Меѓутоа, тоа постои. И сега, не само што жената има исти сексуални секакви потреби како мажот, него дури се и поголеми од него. И тоа, кога ќе го сватиме, тогаш ќе сватиме зошто не треба да има таква дискриминација. Не се однесува тоа толку на работни места. Работно место треба да заслужи тој што е добар во работата. Да. Точка. Не од која националност си, не од кој пол си, не од која сексуална ориентација имаш. Чекај да прашам, што ако мажот во едно семејство е по-добар и по-успешен од жената, а сепак имаш деца? Дали тогаш жената реално треба да свати дека е, треба да го поддржи мажот? И нормално. Дали во таа ситуација жената би била по подредена улога? Не. Не е подредена улога заради тоа што се збориме во ситуација каде што он има реална позиција што која што треба да се држи и се покажал добро, а жената не е на таква позиција како него во однос на професионалното остварување. Не е она подредена поради тоа. Значи, да се биде домакинка според мене е најблагородната професија. Ти имаш можност, не си оптеретен со некои други работи, можеш да се мислиш на домот, да внесеш топлина, да одржаваш, да бидеш тој што разговара со децата, е поблизо. Абе, мене знаеш што ми смета овие феминистички движења, например? Што домакинката ја прават како да е глупа. Тоа се е малце пропагандни движења. Домакинката направија, знаеш кој момент, да се наметнува дека жената мора да биде најуспешна. Дека ако е домакинка е срамно. Срамно. Не, дека е обезвредната, дека ако сготви на своите деца, ако ги чува своите деца, додека мажот носи леп. Не. Мене, јас сум против тоа. Јас сум, например, дека во еден брак, апсолутно мажот треба да ја даде ветер во грб на својата жена и обратно. Значи, треба да бидеш подршка, но тоа не значи дека треба да се тркаш со својот партнер. Ти готвеш? Готвам. И сакам да готвам. Ја и сакам да правам такви домакински работи, ама си имам амбиции. Мари, имаш прашања. Ајде. Те прашуваат која ти е прва љубов. Не. Која ми е прва љубов? Марко се вика дечкото. Само тоа беше. Кристина? Да, кај е се Марко? Не знам кај е. Немаме контакт. Кристина, ги читам прашањата. Пробам да не рипаме од теми, туку да читам и ваши мислења, не ги одбегнувам.
Друго ме прашува која е прва љубов, која песна е нарачува во кафана, што знае да готви и така. Еве ти ново што ќе кажеш, за каква дискриминација говориш? Инстаграмот кај 70% девојките како каталог за возрастни голи фотографии, како да очекуваш интелектуална равноправност? Оф, мари мајко, ајде сега на таа тема. Ќе пробам да се изразам најконцизно што можам. Немам стварно краток одговор на ова. Луѓе, сексуалната освестеност е показател за висока интелигенција. Начинот на кој што ти се представуваш, нормално дека говори за тебе, меѓутоа многу е, не можеш ти некого да судиш према тој врз основа на тој надворешен изглед. Значи тоа треба да се ослободиме. Инстаграмот е луѓе една платформа кај што ние имаме шанса. Тоа се како ние детски пориви што ги имаме, сакаш лексикон, па лепиш сликички. Тоа е Инстаграмот. Значи тоа не е нешто сериозно кај што ние треба се тресаме што постираме. Мене лично цел живот, за мене женското тело идеал. Значи за мене тоа е врв на естетика. Ја сакам кога гледам, ја имам профили што ги следам со женски голи, со стомачни, што со убави тела, вакви такви, да е врз буквално. Ја го обожавам тоа кога го гледам, значи тоа мене ми ги гали очиве, не знам како да кажам. Да. Во ни еден момент јас не сум помислила да навлегувам што е со интелектот на таа жена. Заради тоа што тоа не е показател. Барајте кај таа жена друго. Што работи, ако работи, како се однесува према семејството, према пријателите, како одговара на животните предизвици, како се изразува. Значи, према тоа се суди. Ова друго е... Заебанција е, ова е стил, не знам како да кажам, тоа не е нешто што тебе те дефинира како личност. Така е. Тоа може и да се смени, има луѓе што например има таков можеби поексплицитен стил во делот животот, меѓутоа после некое време го менува. Ме види, тоа е површно, тоа граница, не е... Границата помеѓу голотија и простотија луѓ на слика е многу близо. Точно, ама мислам, тоа е... Мислам голотија, да извини, стима... уметност и простотија луѓ преко голотија е на самата, не можеш сега да се... Да не ги навредам или не знам, ама не можеш да се сликаш, се знаеш што е уметност. Како да го објаснам сега да не звучам просто? Не се работи за тоа. Луѓето сакаат да судат дали некој вреди и да го почитуваш како човечко битие врз основа на тоа каква слика ставил на Инстаграм. Апсолутно не треба да се така е. Значи, да се... Знам која е позадината на тие коментари, ги слушаш за себе или... Шо ги слушаш? Изгледот вара како ќе му дојде. Okay. Изгледат вара и најстрашна работа ако судиш по изглед. И најчесто се греши. Меѓутоа, Зоки, например, ти цел живот збори за тие старлети. Мислиш ли дека има девојки кои што баш ова сега Марија што го збори го побиваат? Знаеш, пак ќе збориме сега, ова ти твоја мислење, ми испаѓа баш... Ке кажеш види овај баш таа ќе испадне. Ама добро, па тоа е бе луѓе, бројка на луѓе на оваа планета. Ти не можеш да генерализираш, тоа не е некој пример врз основа на одредени испитувања. Така е. Тоа е општо мнение, тоа нема врска. Па нормално е. Старлетиве готват, старлетиве одат. Тоа е математика, тоа се милион комбинации. Добро, старлета не може да да влие интелектуално и не може да кога одбираш да го живееш животот подчинет, да заработуваш преку секс од различен тип на мажи, не си во позиција да бидеш пример и да делува и да попуваш и да правиш сепо извини Зоки, не си. Сите куртизани почнувајќи од времето на гејшите, ти се согласи Марија со мене, знаеш што се гејши така, сите биле Стефан образовани. Затоа што таа мора да седе со политичар, преми да разговара со него на теми политика, не знам како е времето на одбор, бла, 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 после да ја легна, значи она го анимира, така, и мора да биде паметна, да, не може да биде глупа курветина. Напротив, ти ги бирале посебно и удирали посебно школи. Па ќе испадне дека се паметни и заработуваат на лесен начин. За мене тоа е потпуно тоа не е лесен начин да дигнеш нога на сука будала, да дигнеш ногата. И тоа е тешка професија, да ти се лигаве некој прч. Ти немаш секс, тоа не ли понижување? Не ли е тоа понижување на сам на себе? Е, па сега дозволи, знаеш дека ја... Она вози Мерцедес најнов, и ние ќе нека вози, не е све упарите за работа, така, а можам да земам сега кило кокаин да го продам и утре да се прам паметен на социјални мрежи, да им зборам на децава, живејте здрав живот и да возам Мерцедес со 100.000 евра, да бидам дилер на дрога. И ти ќе ми кажеш и тоа е тешка работа.
Не можеш така? Знаеш, Стефан, дека мене ме интересира историја како фанатик сум некој ретардиран. Која се работа ајде, за тоа? Кажи нешто. Сега нема да зборам на таа тема, затоа што знам дека луѓето ги гњави таа тема. Меѓутоа, сакам да кажам дека тој муавец со старлети, со куртизани, со се, има тоа една цела историја. Жената до пред 20-тиот век. Зборам од средновековието па навака. Позициите кои што ги нудело општеството биле мајка, без разлика дали е низок, пошто имало слоеви општеството. Сиромашни, селани, робови, значи и елита, аристократија и нормално принцези. Принцези. Кралица, зборамо тој висок ешелон, љубовница како позиција? Да. Ти биле на прво позиција, место. Абе, политичка позиција, функција е тоа. Значи, они носеле, одлучувале како денеска градоначалник што одлучува у општина, кој ќе се вработи, што ќе прави. Позиција. А љубовница? Заради тој, таа стигма, која што ја има во обштеството, дека жената вреди само за две нешта. За задоволување на сексуалната потреба на мажот и раѓање на дете. Заради таа доктрина, тоа зло, светот има многу изместени вредности сега. Значи, жената нема избор слободен да го развива својот интелект. Она треба да најде патишта или треба да собира суфражетки да одат да прават таму vote for woman, не знам ти што, и да дојде да еволуира, она сама да прави надчовечки напори за нешто што како човечко битие треба да исследува. Така е. Ние, биологијата наша е иста мажот и жената. Значи, тоа се некои разлики само, меѓутоа, начинот на кој што јас сакам да се афирмирам, од сексуален аспект, повторно повторувам, од професионален, личен, исто е како мажот што чувствува. Единствено ние може да се разликуваме, например, јас да сум женска која што е поинтровертна, или пак немам некоја одредена амбиција за некоја професија, повеќе сакам да се посветам на домашните обврски. Тоа не е срамно, тоа е преференца. Значи, тоа е мој личен избор. Не мој, така. Сакам да кажам на жената. Вика Марија да седне на маса со мандар. И се спотебаат. Ама ние со мандар се седевме често на маса заедно, се пиевме ракија, се слушавме македонски народни песни. После нешто мандар почна мене погрешно да ме разбира. И така, инако јас имам почет према него, не. Не. Сме се расправали. Не, апсолутно се слагам. И единствено ми е жал што некако почна лоши пропаганди одредени луѓе кои што им штетат на жените. Тоа е, а јас ќе кажам вака, ние како мажи во 21 век, единствено најмалку што можеме да направиме да го поддржиме тоа движење, затоа што во денешно време една жена да доживува дискриминација на тоа поле е страшно и пошто да се луваат брак. Па знаеш како треба да размислат. Не, тоа е страшно, Стефан. Бог те благослова. Со добре, Марија, не сфатен, зашто таа жена се лувала во бракот? Тој зашто е силу, зашто? Зоки. Па не знам, јас можам само сценарио да направам од глава. Например, дека може би, она не сака, не се чувствува убаво веќе во тој секс што го има со тој ко сопруг, или пак може би е малтретира на друг начин. Не можеш да знаеш, не можеме само тога претпоставки. Ти за да дојеш до степен да силуваш некого, тоа е таква настраност, тоа не добро. Тоа треба се создаде, бе, тоа не е. Па башка жената сопствена. Зар може еве некој што има ваков чист брак утре ден да ги видиш, онда е силува неа? Тоа не е. Кога шкопам. Не може тоа така да се случи, тоа е настраност. Мене не да може некој да ме силува кога се покаја стопат и ги викам уште ќе избе, ќе умре. Како че? Па не можам ниша. Ке чекај го, Ембав, кај го запустив. Марија, ти треба да направиш партија. Партија? Не велуј, јас сум уметник, јас бев дел од партија. Која партија? Дали ќе збориме за партија? Не бе, само да кажам дека... Од која партија беше сестра ти? Па бев дел од СДСМ. И зошто веќе не си дел од СДСМ? Затоа што не се согласува. Зашто мора на сите убави жени да издаваат? И затоа што према тебе има хајк. Тај мац, кој е тамо, кој е ца администратор, како го викаш та? Ај, овој Стојан Стојанов, те молам, блокире го у секунда. Кај? Еве го. Дали? Значи, цела не пишуваш,
едно отвратно и сфрустрирано нискобуджетно попиле се ти. Стојан Станов, обавезно да го блокираш, у секунда. Да, јас го блокирам. Клошар, еден клошар, еден. Срам те било. Пичкале ви батли, да вам мора да пишуват, значи, најгадости, вишува жена имате паметна, интелектуална пичкетина. Пичкетина, пичкетина со че. А јас гурва стара. Ајде да наплос. Еден аплос. Браво, Зочко, така треба бе, Зоки, бе. Мре пршу, браво, бе, Зоки. Мама, да нема некоја прашање? Има. Ајде, луѓе, имате ли некоја прашање за сестра ми? Таману ше 200 минути имаме, ајде. Како тип на мажи? Два сати. О, немам тип на мажи. Имам, у ствари, лажам. Друго прашање, зошто девојките како тебе, јас те познавам, си страшно интелигентна и паметна, и ме позваш кој да најдат дечко? Па сам си го одговори. Затоа што она е, се гледа дека е самостална, Стефан. Маш, дали мажите се плашат од... Па се плашат од... Сега у моментов мислам не прегледам. Знаеш како, јас и Марта, ми сме од деца заедно. Меѓутоа, јас немам проблем да кажам, немам проблем да кажам дека јас и моите врстните мужи, реално поише ти одговара да најдеш девојка која што интелектуално е послаба од тебе, затоа што машкото его е страшно да се повреди. Ама видиме, и како маж го кажувам, не е послаба од тебе, значи тој пример затоа, не е... Затоа кажувам дека сме од деца заедно. Друго е, ти зборам сега. Ние тоа што имале, она 16, 18, 19 години, друго било. А по тоа се мери... Али сега кога се запознаваш, најчесто маживе се, а веќе се препаметна ова, што е страшно. Шо, дали маж се плаши од паметни жени? Могуќе. Ова ти е непопуларна тема. Секој се ќе кажа, а ти шо збориш глупости, сега ти ги бе. Марија, вика дека си најубава. Имаш поздрав, така ги од кого е? Од Горан Ефремовски. Благодарам, Горан. Дека си најубава. Се плашат ли од јака жена, мање? Ти шо во кој ќе почнат дека еден, е па ти се ти глупости прашаш, детко. Могуќе, мислам дека... Ми се свига што кој ќе ти даде, има некој што не те позна комплимент. Тоа е за мене баш фраја. Како прашање, Соки, браво. Па стварно е фраја. Пришува порага, ниде никада не те не позна, дека си најбава девека што запоја видел воопшто. Благодарно сум, нема глупо е да се дуѓе внимание, нема што така. И сега што, па се мове да... Е, подкастирам, и сега што треба да збориме по тоа? Ми си ама има ново прашање пред човечот сака да јаде, која има умилена песна. Ајде! Значи, луѓето ги интересира за Марија. Пишите и на Инстаграм. Јас веќе не поставам прашања, повели за... Што ти е умилено јадење? Тавче, гравче на баба. Знам, сега ви кажам. Дојрански домат, деровско овчо сирење, домашно лепче и пиперка. Е, тоа ми е умилено јадење. И крај на програмата. Што беше другото прашање? Јас сум македонско девојче. Она е македонка, ама не е мамаровка. И патриотка. Како не сум патриотка? Види што се правам во оваа земја. Сакаш вода? Сакам вода. Де. Види колкам, че че посетам. Време работиш шминката прешува? От средно. Ла, интересен ми е Зоки, секој подкаст, са ќе отварам некои теми кои што реално има дискусија да го тупиме, а мој не може да се проледе и ќе ме, ме прекине, ќе ме прекине и следно праши ќе моја, кога си гладна? И ќе одговориш, кога што ќе одговориш, и си се буто телефонот и кој не врти нас. И сега јас пак треба да смислам нешто ново што треба да праши. Жуваме кај што се станавме. Сега, дали сваќате дека Стефан е глупиот во фамилија? Ајде, едно прашање за Марта, дали се слагаш што не иде добро? Како не? Редко се гледате. Јас Марта ја сакам како... Они со кои ќе се скарале 20-та, за мене тоа било најцрниот ден од годината. Најсериозно, не ли е така? Како успева да ги сконтролира глумата и емоциите? Па, јас почнав активно да се занимавам со ова, нели, кога почнав да студирам сега. Во момент кај што ја собрав некоја животна искуство, и имам поработено на себе, значи јас помина фаза, како што кажав преска, и со анксиозност, и со депресивни епизоди, тогаш и дури суицидни мисли имав, као тоа е многу лоша борба со себе. И тоа ти остава некои вештини како да се носиш со одредени работи. Сега за мене е предизвик да јас играм различни ликови и да извадам некоја екстрема од мене. Браво. Значи, до, така, уште сум... Знаеш така, ако да. Која? Шерал Стоун. Джесика Честейн. Мерил Стрип, Хелен Мирен, Шарли Стерон, Джуди Комер. Може ли? И морам да ја спомнам
турската Хурем, Мерием Мюзерли. Она ми е фасцинантна. Тебе е заштитен знак. Да, заради тоа што таа особа од театар ја имаат извадено да игра на таква серија и на сет да учи турски јазик. Откаде? И е толку маркантна, мислам, ја сум фасцинирана. Од Германија, турчинка. Не кажи Хурем така со акцент. Хурем. Цел живот кој вика тоа. Имаше прашање, ево твој аспект. Кој рече, Силма Хајек. Или Силма. Силма? Силма? От два пати викам Силма и само спекам дека е Силма. Боже, са че стихам. Не, знам да си правам гафови. Много интересно. Тето како почнам за тебе да зборам со Айдени Бакуши и со Тате Андреевски. Айдени Бакуши? Не, оно е Тате Андреевски? Да го викнеме на подкаст. Не. Најсрекна и најтажна ситуација што ни се десила како семејство. Дебе луѓе беа. Добра, ајде, нема. Најсректе ми кога ви се породи кучката. Не. Кога се взема Марта и Степан? Знаеш на шо се нај... шо ќе памтам највише? Марија ми ги купи најубавите купачки во животот. Зелени Найк, прв пат нос, мислам не е прв пат, татко ми има купено порано, меѓутоа бе оригинал, 150 евро бе, добри бе. И со тие копачки заиграв за репрезентација после. И најдобрите успеси. Да, и со истите копачки после се повредив. Значи најубавите и најзабавите. Момент, Марија, кога е тука за првата менструација. Не. Демари! Не, баба ми отиде у продавница да им кажа на сите. Да ми купи улички човек и на сите им кажа. Кога се знам да ја прва менструација, мајка ми купи торта. И после се пробива и сломажи. Браво. Татко ми викаше прва менструација се сломажи. Браво. Тоа води Дарко на 17 години. Тоа е таа генерација. Цела фамилија сме талентирани срце. Како ме лака. Иде, че ти проеби се. Матерински ја знам прекрасни внука, така да се изтроарно, што се предполага. Срцка, гнева ти ја живота што немаш деца? Не, јас си ги имам Дарко и Виктор ми се код деца, Виктор ми е... А криво ти е што никош не роди? Па тоа се бив на инвитро, ама докторот вика нема. Доста. Нели си имал, си пробувал? Да, инвитро пробував, да, да трпате. Дори докторот ме натрти. Ама вика, што? Со трансплантација? Јалов, срцка, јалов. Како бод? Ајде да си го доедем чоколадците, јас. Дали Стефан и Марија се тепале во детството кога живееле заедно? Да. Иначе, ние живееме се уште заедно. Да. Ако е он женат? И кога доедам, јас ќе живеам... Јас и Марта изгледа ќе се селим уште малце. Кога? Јас ќе бидам детката? Па размислуваме, може би... Ќе ги учи децата на сите работи по живото, што треба ги знаат, ќе ги крие. Нас требаше да не биде готов стан од ноември, ама еве не е готов и се уште чекаме и можна е да убрзаме нашиот процес со Мартичка. Ќе не дружиш ти и така. Знаеш што, Марија, внуците многу се сакаат. Тетка ќе тебе да... Внуци многу се сакаат. Јава на сестри ми 20-та, Дарко и Виктор се ви сакам највише на свет. Ние имаме едно машко и женско. Дај Боже, Господ, здравје. Да, може да ви падат и близнаци. Ајде па, нека има... Уште едно дете. За такво нешто не се кажува што ќе имаш, само се здрави само, живи. Само здрави, здрави живи. Што ќе каже Господ тоа? И вие да сте срекни родители. Марија, бидејќи е веќе 12 часот. Е, не, уште ајде. А со Стефа, со Сергеј трајаше 40 сата? Не можам пак, верувам. Зашто? Не можам. Много. Добро, нема некој што сака да прашаш. Много е, дајте прашање. Ајде, ставам стулче кабана да се помочам. Каква беше реакцијата кога Стефан беше во студио кај Сергеј? Плачла од среќа. Криштев од среќа дома. Сварно? Да. Се глеав со Ида, другарка ми, Зоки не е низм, дали ја знаеш Ида? На Дени сестра му. На Дени сестра му, да, со неја бевме. Си направивме јадење, се ставивме пред телевизор. Имаше трема за мене? Многу. Не си избрукав добар бев? Не. Не бе, тоа беше. Дали може да почастите со 15 сабскрајбери да пославиме 103.000 вечера? Ајде, дечки. 103.000, само за Марија, сабскрајб, звонче. Така не разбирам зошто не прашувате ништо одгоре наведените прашања. Луѓе, како да ги поставиме сите, кои прашања? Ајде, кој? Ајде. Па пак за жени мажи односи, сакате ли пак? Ама пише тоа жени мажи односи. Шо сакате прашајте, дечки? Немам проблем. Ајде, кои прашања? Еве, Теа Крстич постави прашање да го постам, што и дае. А?
на теја крстичко која што вика дека не прославуваме прашања, и ајде уште 10 сабскрајбери, прославуваме 103.000. Ајде, дечки. Нека одглуми нешто. Што да одглумам? Што мисли за LGBT? И па сакате трско и безобразно. Ке оди на гей парада. Јас имам почит према сите човечки битија и нивните избори и за мене е многу нормално да постојат луѓе кои што имаат атрактивност и љубав према исти пол. Че за мене е тоа многу нормално. Јас немам потреба да ставам етикети од која заедница, кој што доаѓа, па LGBTQ+ и курац, не знам што. За мене почитувам каков избор имаш. Не ми се свиѓа како во кој правец оди одредена пропаганда во овој моментален свет во кој што живееме. Меѓутоа јас така се водам во животот према сметам дека постои наука, дека постои природа и дека има одговор на секое прашање. И има одговор. Значи не може ние да се правиме ти дали поддржуваш, дали сваќаш, дали негираш, а тие луѓе си постојат. Се ние што сакаме да правиме драма и што постои пропаганда и се ние треба да одговараме на прашања па да се декларираме кој што како, мене тоа ми е многу глупо. Јас не сакам да се декларирам. Јас тоа за мене не е дискутабилно дали ги има тие луѓе и дали јас што имам ја да ги поддржувам, они се таму. Чак што више јас имам пријатели кои што се геи и лесбеки, ако морам веќе така да ги нарекувам, за мене тоа се само. А зошто би имало парада на гордоста? За парадата немам баш некое. Мислам, поделено ми е мислењето, од една страна сметам дека секој од општеството што се чувствува опресирано треба да реагира, од друга страна па, например, тие што ми се мене пријателки и пријатели, да речам со таква ориентација дефинирана, не би, што си живеат во исто полови врски, не одат на парада. И сега мене ми е поделено мислењето, ја не знам што да, еве јас сум, да кажам, некој човек што е нормално тоа, ја сметам дека се опресирани, ама не одам на парада. Јас со својот животен пример си изразувам каков став имам. Значи, јас утре тие другарки што ми се геј пар сакам свадба да прават. Ја ќе отидам на таа свадба и ќе играм. За мене тоа многу нормално. И јас си плус како актер. Јас сакам да играм такви улоги, сакам да влезам во тие состојби, да ги истражам. За мене е фасцинантно човештвото. Јас немам потреба да ставам етикети. А мислиш дека е паметно да се учат малите деца да ги метнуваме тие? Мислам дека имаш не, и... Не, мислам дека е паметно. Сметам дека е паметно децата да се доведат до степен со едукација која што... Не, без оки. Не. Не така. Како без оки, че? Значи, не така. Не е смешно. Не е смешно. Океј. Децата не се спремни да расудуваат. И јас сум на суд. Ме сваќате? Да, еве. И пак сака да ме навлече. Така ми стоеле. Садска, у понеделник сум на суд, пак ја гледам. Се тури вода, пијќи белуге. Че ќе испадне сега дека... Ода вие многу се барат... Да, да. Јас се оградувам од ставовите на Зоки. Не, не стоеле како на Саша. Не, дека личам. Децата мене, не треба да се оптаракуваат. Мене ми смета кога наметнуваш, својата сексуална предала. Општо и кон општеството, дали општеството тебе ќе те прифати? Те заболе бич. Значи, не можеш, различни тогаш треба ли јас да кажам дека се чувствувам запоставено за моите сексуални предали и да собирам сега 25 луѓе и додиме ни... Имаше една емисија кај што Аца Лука си вика на Карлеуша, вика да излеземе да викаме јебачи, јебачи. Ме сваќаш, јас верувам, разбирам и поддржувам дека секој треба да има право на свој избор. Меѓутоа, на свој избор е многу конкретен збор. А зашто паратираш? Вака, тоа е сега моментално и знаеш што ми е, актуелна ја сум, тема и заради сум, тоа така делува. Меѓу ама тоа... која намет на темата за да биде актуелна? Точно е дека тоа е проблемот. Самите на себе си тоа... прават проблем. И ти наметнуваат дека ти не поддржуваш некој. Знаеш, ти става дека ти ги дискриминираш. Се
доведува проблематиката на етикетирање, тоа е проблемот. Епа тоа! Се актуализира одреден проблем, се приоритизира на некој начин кој што може би не е природен во дадена ситуација и затоа е така. Не е баш тема кај што можеме лесно да засегнеме страна. Не е природен. Што треба. Затоа викам. Не имам си поддржува науката, биологијата има одговори за тоа. А како е природен маж, може, маж жена жена, како тоа е природен? Да ти... Дали може жена и жена да се создадат дете? Не можат. Ама ја, не сексуалноста не врска. Не велам за право само на избор. Зборам за нешто кое што е создадено. Па како они сами и... се убедуваат себе дека им се свига исти пол? Не, не, зборам за да имаат своје дете, например. Добре. Да продолжат својата лоза. Не можеш да кажеш дека тоа е нешто кое што е нормално. Јас лично поддржувам гей браку. Фала ви на 103.000 да сте ми здрави и живи. Како? Лично поддржувам гей бракови да имаат деца. Јас лично поддржувам. Јас би сакала тие пријатели кои што ми се пар да утре има се остварат како родители. Без разлика дали ќе посвојат или едниот од нив се вештачко оплодување. Јас лично моје мислење е дали некој ќе ме поддржи или ќе... Ако родите Мартин, јас не знаци со сурогат мајка. Значи Платона, девојката, да, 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 има начин и види, има... Јас лично... Аз се исто има керка со другарка и Платона. Мено, јас со што ќе кажам, знам дека сега ми се падат на пет, меѓутоа јас ќе кажам дека моје лично мислење е дека во еден таков брак детето секојаш ќе има некаков недостаток. Дали од мајчинска љубов во брак со двајца? Значи, деца што немаат мајка или татко? Не, не. Така? Не, мислам дека не е толку показател тоа. Што имаат само еден родител, бе Стефан? Зашто, тоа е многу генерално. Значи, треба да има две фигури во едно семејство, ме разбираш? Провайдер, протектор и mother figure на некој начин тоа. Ама значи, треба да ги има двете страни. Кашто имаат еден родител? Па сакам да кажам не е добра, баш. Добро, тоа еден родител јас... поради некакви околности. Ама исто ти е исто и ова се околности. А на пример тоа е природа, да, нив тоа има природа, дете, не. Отколку тоа дете да па, види, ја не се слагам. Јас не се слагам на тема. Ајде, ајде, моето мислење, можеби е тоа толку неважно. Секој има право на свој став. Не, јас мислам дека во едно такво семејство потоа доаѓаат тие моменти на депресија, несигурност, од околината доживуваат булинг поради одредени фактори кои што ги доживеале, така да... Стефан, јас познавам многу примери од традиционални семејства, деца оштетени у срш. Абе, се има и така, и така, не викам не. Ама тоа сакам да кажам, не. За тоа, например, јас сметам дека, знаеш ли што раѓа здраво дете, психофизички? Брак на луѓе што се сакаат. Любов, ти можеш да бидеш любов. Добар да носиш пари дома, можеш да бидеш мајка што готви перфектно. Децата чувствуваат кога мајката и таткото не се сакаат, или двете фигури. Недостатокот на љубов ја прави таа штета, тоа дете цел живот. Ама добро, сега вака го ти го збориш, тоа ж може да постои бракот исто поле брака и во текот на бракот да се отсакаат и да биде исто дефункционален и може. Тоа дете покри тоа што е растено во семејство од исто полови бракови, потоа да биде дисфункционално. Може, така да сега, знаеш, не би требало да ставаме вака ставаме дека традиционалните семејства се случува тоа и тоа во лоша конотација. Ама нормално кога се случуваат. Се случуваат и во другите. Ама даде. Така да. Муабетот ми беше, сега, например, ти го чувствуваш неприродно и заради тоа тебе не ти е споредливо едно со друго. Па не можеш да кажеш дека е природно. Не е природно. И па има наука се. Не е природно. Што вели науката? Не е тоа од мене. Како сме се создале? Како се репродуцирале, како станувале од колено на колено? Ке сме биле родени јас и ти, ако имало маш и маш? Не, не, репродукцијата е едно, сексуалната потреба е друго. Значи, на исти начин тоа се остварува, меѓутоа... Ние зборуваме сега за истополови бракови, збориме за деца, ке се создаваат дели деца ако, ако има повеќе истополови бракови. Тоа ми е млаветот. Зошто да не се создаваат? Па како ќе се создава? Па, на природен начин? Па на природен не ти... Не може, тоа не е нешто заразно. Како ќе напиш ако ти си жена и жена? Ама тоа... А како би... Ако јас ја сакам таа жена, ако имам такви чувства кон жена, како би можела јас да бидам во брак со маш? Не, како ќе напиш дете, тоа ми мовете. Има сега начини на вештачко оплодување. Значи вештачко? Да, па нема како ти, нели, нема некоја пенетрација то на тој начин, него мораш вештачки или пак ќе посвоиш. Не знам како да го... Зашо сегав да кажам, уствари, нешто да го кажам. Не би така. Ајде го, баталите ми. Супер подкаст направивме. Па ја мислам така. Стефан ни критикуваат зашто не подржуваме млади артисти,
некој дечко има нова песна, нема почет. Како види мене ме подржувате? Да, нема почет, да ја слушате на YouTube. Влада, ти звика вие подржувате. Па знаеш како е, сега ќе одговорам, ако одиш со став дека ние не поддржуваме, а потоа бараш поддршка, нема да те поддржиме и тоа е тоа, хвала ти. Не е така, не е така. Па нема. Слика е нова, нема коќе. Ке биде, ајде. Не, ми иритира моментот што ако некој поддржува, постојано поддржуваме секој дневно и... Да. Не е фер да одиш со напад и потоа да бараш поддршка, не те поддржувам. И готово. Значи, прати, ке те поддржиме. Ама не, не е за греот или не, ако ти немаш почет. Мене ми се има дешавано у чат, пораки те пцујат, и после, не де Боже се случило нешто хуманитарно, да, да, да. Ти пракат, значи... Епа ги објавам што да пракат. Тоа се вика... Епа нема филтер на социјални друштвени мрежи сега, тоа е. Почит од едната, почит од другата страна и ке добиете се. Фрашни. Ке добиете све. Баре лошко бе со нас. Но ја би мелала до сабајле. Супер беше. Па некојаш може ја и Марија да водила подкасти која се шетаје. Зошто да не? Зошто сум напнат цело време на подкаст? Кај сум напнат? Не, бе, не. Не, напнат, баш ме бе, тога. Супер се помина. Некте се кога на очари да очекам, бара, колко беше среќа. Дај ми ги на очарите да ги поносам малце, ајде. Последен кадар Дима со мене со Долче Габана, не очарите! Стема се купи Долче Габана и знаеш, кога гледам и се радам, се викам млади ве звезди, кој не очествате, а што сум јас? Направете скриншот. Но, ме однесе им потрошите екстер. Заспа. Кадар од Марија. Петар, джаве платата. Да, направите скриншот, да видам кој ќе би да прати на оваа слика со овие. Па Стефан, купи вакви на сестрати. Сацка, купи и ти бе еднаш. Ти дужам 200 евра, нема. Па дужиш, дај ми ги. Фала ти од срце што дојде сестро. Фала ти, нема да биде, ми ставо. Нема да биде последен пат ова. Да се фатиш, да ме фрејериш, да бугато. Па да решите и нас. Фала ви, тоа стаи само дали споменал во. Најубаво, така, многу си. Ја мислам дека супер подкаст направивме и би сакал да кажам за тимове што ги отворивме. Еве еден фантастичен пример на брат и сестра кои што имаат спротивни ставови за некои теми, но поентата на демократијата е и тоа се борам јас да се почитуваат ставовите и секој има право на свое мислење. Ја да поздравам вашата сестричка Нала. Дуже да моја мајкина кај. Па е трудно. Не, тоа доста беше, доста беше, не, не, тоа. Тоа беше, мислате, 5 кучиња родени и продаваа по 6 кучиња по 500 евра и продаваа. Како не? Еве те во Мерцедес. Тоа беше солзи ронење дома. Зашто ронење? Абе тоа како дете вака те гледа со тие очињата, пегаре. Се пораги. Абе, а оние како глувчиња. Тоа да е порога. Многу интересно. Марија Магдалена вика многу досаден подкаст, а сестра остана 2 сати да не гледаш. Лао Вера, јас никогаш не би останал на нешто што ми е досадно до крај. Баш. Фала ти многу што дојде. Сочко, фала ти и тебе што дојде. Фала ти на таа представа. Фала ти и Стефан што дојде. Се гледаме на представата ке Марија. Во друга прилика. Бидете ми здрави и живи вие. Ви посакувам. Поздрав до директорката Марта. Марта не ја почитувам од моментот кога сфатив дека се рока со газдата. Ова на секој подкаст секој. Фала ви на целата поддршка. Мацетска опаста е. Сургазата, плес. Може да завршуваме? Не. Ја ви викам до сабајле. Ако сакаш. Може? Ајде. Фала ви многу што бевте ова вечер. И на крајот би сакал да го поздравам Ферки и ВФВ клиника, која што е голема поддршка на овој подкаст и што секогаш туку и се грижи за нашето здравје. Така да ви ги препорачувам ВФВ клиник од срце. Ги поздравувам сите наши поддржувачи Golden Mobile, Proteinisi, Fantasia MK и секако Divian, кој што без нив не би можел овој подкаст да биде како што треба. Ви благодарам од срце на 103.000 сабскрајбери, одиме нагоре, а се гледаме во недела во 20 часот со Стојанче Ангелов. Дали ќе кршиме керамиди, ќе видиме. Добра ви ноќ на сите и фала ви за уште еден подкаст. Чао, чао, фала Марија. Чао.